Добар ден. Ја отварам третата седница на Советот на Општина Куманово и го предлагам дневниот ред кој го добивте по електронска пошта. Процедурално, координаторот на Советничка група на ВМРО и Коалицијата, поверете. Советник Драган Петковски. Благодарам, председателке. Почитувани присутни. Сведоци сме дека деновиве околу нас се врши обвинување и притворање на луѓе кои искажале мислење кое не се сопфаѓа со мислењето на моменталната гарнитура на власт. Абсурдно е ние во Советот на Општина Куманово да расправаме за извештаи на јавни предпријатија, за буџет, за ребаланси, за некакви реформи, како ништо да не се случува. Да се играме демократија, кога во исто време таа демократија се гази и игнорира од оние кои што треба да ја спроведуваат. Кога се врши прогон и апсење на политички... Само да морам да ве прекинам, ние не си играме демократија, ние работиме по деловник, по статут и сега имаме трета седница со доставен дневен ред. Дали имате забелешка, некој предлог, а коментарите за работата на другите органи, да ги оставите за вашите партиски пресконференции. Ве опоменувам уште еднаш, држете се, имате ли предлог за измена? Да, имам. Па повелете, кажете го предлогот. На мислење сме дека... И во овој совет не е можен било каков политички диалог. Поради тоа, ние како советничка група на ВМРО-ДПМН и Коалицијата за подобра Македонија, во знак на солидарност со нашите притворени браќи и сестри, одлучивме да не присуствуваме на денешнава седница. На овој начин се приклучуваме на барањата за нивно итно ослободување и отфрлање на обвиненија. Значи, ваше право да ни ги присуствувате или не, а политичките ставови повторно не ја злоупотребувајте говорницата, ве опоменувам по втор пат, по трет пат ќе ви одземам збор. А ваше право да ни ги присуствувате, ви благодарам. Овдека не си играме демократија, туку ги почитуваме законските прописи и подзаконските акти кои ги донесе овој совет во минатиот состав и во претходните состави во кои сте ги учествувале. Денеска расправа Советот на Општина Куманово, еден од највисоките два органи на локалната самоуправа и расправаме за прашања од правата и надлежностите што ни ги дава Законот за локална самоуправа, статутот и деловникот за работа на Совет на Општина Куманово и исклучително демократски се однесуваме од самиот почеток на конституирањето на овој совет. Значи, имавте можност да дискутирате и договарате и сега ви оставам на ваше слободно убедување. Со ова што го напуштате Советот, само правите удар на демократските процеси, меѓутоа ваша одлука е ќе ценат вашите гласачи и нашите сите. Продолжуваме со работата. Ја отварам седницата со предложение од дневен ред кој сите советници го добија по електронска пошта. Дали има некој предлог или измена за дополна? Имам информација од еден од можните овластени предлагачи, директорот на Народната библиотека Тане Георгиевски, дека предлага дополна за измена. Му давам збор на директорот Маријан Петковски. Директорот или процедурално? Правосоветникот Осама. Имате процедурално или исто предлог измена? Да. За дневниот ред. Ајде прво на директорот, па и вам ќе ви давам збор. Повелете. Фалем директ, креатар. Поздрав до сите. Предлагаме дополнување на дневниот ред со точка одлука за давање согласност на годишниот план за вработување во 2018 година на јавната општинска установа Библиотека Тане Георгиевски. Од едноставна причина, бидејќи доцниме со роковите за донесување на истиот план, со што... Односно, годишниот план за вработување се донесува во тековната година за наредната година, со тоа сметаме дека до крајот на годината со добивање на согласност од страна на Советот треба да го доставиме и до Министерство за информатичко обшество и администрација. По добијана согласност и од Министерство за информатичко обшество и администрација треба да го пратиме и во Министерство за култура, зашто веќе имаме и ургенции за доставување на истиот. Благодарам. Ви благодарам. Значи, вашиот предлог е дополнителна 16-та точка, предлог одлука за давање согласност на годишен план за вработување во 2018 година на јавната општинска установа Библиотека Тане Георгиевски Куманово. Дали има друга дополна?
Овој предлог го ставам на изјаснување. Да. Ве молам да се изјасните кој е за согласноста на годишниот план за вработување да биде последна 16-та точка од дневниот ред за денешната седница. Ве молам да гласате. Ви благодарам за овој предлог, за се изјаснија 20 советника, 1 против и 1 воздржан. Констатирам дека е усвоена предлог дополната и како 16-та точка е одлуката за давање согласност на годишниот план за вработување во библиотеката Тане Георгиевски. Дали има некој друг предлог за дополна измена? Повелете. Советник Осама, повелете. Андрувара Крујаторе. Председателке. Почитувани присутни, што се однесува на дневниот ред, јас сакам да зборувам за 13-та точка на овој дневен ред, план и на програми за развој на Општина Куманово за 2018 година. Точката ќе зборувате кога ќе дојде на ред. Имате ли некој предлог? Сакам да биде извадена од дуата трхичен гаренди и дидаскиот пик. Сакам оваа точка да се повлече од дневниот ред, поради тоа што ние најпрвин не сме ја формирале комисијата за урбанизам, а овој план е подготвен од секторот за урбанизам. Овој план содржи капитални инвестиции во целата територија на Општина Куманово. Се е потребен буџет и финансии од страна на буџетот на Општина Куманово, а ние се уште не сме го донеле буџетот за 2018 година. И имам дилеми како се предвидени овие средства кога не сме го изгласале буџетот за 2018 година и немаме формирана комисија за урбанизам. Благодарам. Имам на изјаснување, само едно појаснување и покрај тоа што овој сектор има назив урбанизам, комунални дејности, заштита на животна средина и природата, конкретната програма е од доменот на комунални дејности и соодветната комисија ја разгледуваше оваа програма и се произнесе, заклучоците ги имаме, исто така и комисијата за финансии, значи комисијата за комунални дејности. Може би има некои допредни точки, но претежно таа се однесува на комуналните дејности, така да нема пречка да се одлучува. Дури ова за пояснување, иако во моментов не се тука присутни советниците од опозицијата, иако не се формирани комисии одредени, делумно, иако не се расправа и кога се формирани, тоа не значи дека не може да одат на совет. А вашиот, ова само како пояснување, доколку инсистирате, ќе го ставам овој предлог, значи да се повлече точка. Ако останувате, ќе го оставам на изјаснување. Ако повелете. Јас кажав дека станува збор за средства предвидени за 2018 година, но ние се уште не сме го донеселе буџетот на Општина Куманово и предлагам оваа точка од дневниот ред да се стави за наредната седница кога ќе дебатираме за буџетот за 2018 година. Ние не сме го донеле буџетот, тоа е точно. Меѓутоа, и овие планови и програми за развој, значи во креирањето на буџетот секако дека ќе се има предвид. И на крајот на краиштата, ова е план и програма. И самиот буџет секако не е прецизен во фиксни износи. Оваа усвоена програма ќе кореспондира со буџетот за кој ќе дискутираме на некој од наредните седници. И е доколку има некои несогласување или одредени измени, не е никаков проблем да направиме измена. Така да
бидејќи имаме многу важни документи во секојашкон крајот на годината, ние имавме таа среќа или несреќа да започнеме, би кажала сепак среќа за демократско искуство, во тој период од годината, овој месец ќе имаме значајно донесување на планови, на програми, на буџет. Не е проблем сега да се расправи и да се донесе, а се разбира дека ова што ќе го одлучиме денеска ќе има соодветни импликации во креирањето на буџетот. Дали останувате при предлогот? Да, да, јас останувам, пошто шкако се не... Ради тоа што и во изборната кампања сме кажале дека најслабата точка на Обштина Команово е урбанизмот, еден таков хаос во доменот на урбанизмот и овој сектор денесува таков план и предлага таков план за идните инвестиции. И градоначалникот се изјасни или има изјавено дека постои хаос, урбан хаос во Обштина Куманово и затоа ќе преземе мерки и тој и советот, значи да се овозможи Куманово да има еден урбанистички план така како што заслужува. Мир, ју фалем дерит. Реководител од или секретарот, не можам да видам, секретарот на Обштината, Десанка Стошевска, исто така сака да се изјасни. Повелете. Добар ден, почитувам председател на Совет, почитувани советници и сите останати присутни на седницата. Значи, сакам само да објаснам она што го даде како објаснување председателот на Совет, значи тоа е објаснување, дополнително објаснување до советникот. Овие развојни програми и сите останати програми кои што треба да бидат составен дел на буџетот се носат предходно пред да биде усвоен буџетот за да можат потоа да бидат вградени во истиот. Што се однесува до вашиот предлог за повлекување, односно за симнување на точката од дневниот ред, предлог план за програми за развој на Општина Куманово за 2018 година, мислам дека ова точка треба да остане затоа што вие не барате симнување и на наредната точка, предлог програма за уредување на градежно земјиште, односно 14-та точка, кои се меѓусебно поврзани, затоа што планот на програми е појдовен документ кој ги содржи сите понатаму предвидени инвестиции што се вградени во наредната точка предлог програма за уредување на градежно земјиште, изградба и одржување на комунална инфраструктура за 2018 година, така да би сугерирала советниците да го земат ова во обзир, да не се симнува оваа точка, меѓутоа тоа е одлука како ќе се изјасните по предлогот, нормално советникот има право да даде предлог, меѓутоа јас чувствувам дека има потреба да го дадам ова образложение. Благодарам. Ви благодарам. Предлогот на советникот Осама да се симне од дневен ред точката 13 предлог план на програми за развој на Општина Куманово за 2018 година го ставам на изјаснување. Ве молам да се изјасните. Ви благодарам. Констатирам дека предлогот за изземање на точката 13 е одбиен со 10 против, 8 воздржани и тројца за. Одиме понатаму, дали има уште некој предлог за дополна или измена на дневниот ред? Доколку нема, целокупниот дневен ред со предходно усвоената дополна од 16-та точка го ставам на изјаснување. Ве молам да гласате.
Ви благодарам. Констатирам дека со 21 глас за, еден воздржан е усвоен денешниот дневен ред и по него продолжуваме. Пред да преминеме на точките од дневен ред, по електронска пошта исто така сте ги добиле записниците од првата конститутивна и втората седница на Советот на Општина Куманово. И поединечно ги ставам, најпрво дали има забелешки на претходните записници? Доколку нема, записникот од првата конститутивна седница го ставам на изјаснување, ве молам да гласате. Ви благодарам, констатирам дека со 22 гласа за е усвоен записникот од првата седница на Советот на Општина Куманово. И записникот од втората седница на Советот на Општина Куманово го ставам на изјаснување. Повелете. Ви благодарам, со 22 гласа е усвоен записникот од втората седница на Советот на Општина Куманово. Преминуваме на точките од дневниот ред. Првата точка е тримесечен извештај за финансиско работење на јавното предпријатие Водовод Куманово од 1 април до 30 јуни 2017 година. Пред да отворам расправа по оваа точка, го користам правото да предложам, бидејќи втората точка, тримесечен извештај за финансиско работење на јавното предпријатие од 1. 7. до 39. Значи, за следниот квартал е поврзана. Предлагам да водиме заедничка расправа, а да имаме поединечно изјаснување. Да, ве молам да се изјасните дали сте за да водиме заедничка расправа по првите две точки. Повелете. Констатирам дека со 19 гласа е усвоен овој предлог и отварам расправа по двете точки од дневен ред. Му давам збор на овластениот предлагач, директорот на јавното предпријатие Гора Стојковски. Повелете. Доколку има за збор, повелете. Да, отварам расправа. Да, дали има некој и друг да се јави за збор? Повелете. Ако нема пријавени за дискусија, ќе постапиме по предходно донесената одлука. Од име на усвојување на првата точка од дневен ред, усвојување на извештајот за финансиско работење на вториот квартал на јавното предпријатие Водовод, ве молам да се изјасните. Ви благодарам, констатирам дека со 19 гласа за е усвоен и еден воздржан е усвоен извештајот за финансиско работење за вториот квартал. Преминуваме на изјаснување за втората точка, извештајот за финансиско работење за третиот квартал, ве молам да се изјасните.
Ви благодарам. Со 19 гласа за е усвоен извештајот за финансиско работење на јавното предпријатие Водовод и еден воздржан за третиот квартал. Примируваме на третата точка од дневен ред, извештај за деловно финансиско работење на јавното предпријатие Чистота и зеленило Куманово за периодот април-јуни 2017 година. Отварам расправа по оваа точка. Повелете. Доколку нема, и овој извештај го ставам на изјаснување. Повелете, изјаснете се. Ви благодарам. Констатирам дека со 21 глас за, 1 воздржан е усвоен извештајот за деловно финансиско работење на јавното предпријатие Чистота и зеленило за третиот квартал. Преминуваме на април-јуни, попрецизно. Одиме на четврта точка, предлог решение за давање согласност на одлуката на јавното предпријатие Чистота и зеленило Кубаново за цена на услуга за работа со болдужери скип за еден работен час. Отварам расправа и по ова предлог решение. Повелете. Доколку нема, и решението за давање согласност на одлуката на јавното предпријатие Чистота и зеленило Куманово за цена на услуга за работа со булдожери и скип за еден работен час го ставам на изјаснување. Повелете. Повелете, пристапете кон изјаснување. Дали вие не гласавте или системот на работа? Ајде да провериме. Уште еднаш, ве молам уште еднаш да се изјасниме по предлог решението за давање согласност на одлуката. Значи, четврта точка. Ве молам да се изјасните сега. Имаме проблем со системот. Може да се отклони бргу или ќе преминеме на поединечно? Сокревање на рака. Сокревање на рака. Предлагам, бидејќи да може би ќе има мал технички застој, да се изјасниме сокревање на рака. Кој е за ова решение за давање на согласност? Ве молам. Дали има против? Некој воздржан? Бидејќи нема, констатирам дека со 21 глас за е усвоено ова решение за давање согласност на одлуката на јавното предпријатие Чистота и зеленило. Преминуваме на петата точка, информација за пишување на училишните обврзници во прво одделение во Обштинските основни училишта и актуелните состојби во основното образование во Општина Куманово во учебната 2017-2018 година. Со оглед на тоа дека и следните точки, 6, 7 и 7, се однесуваат на оваа област, околу состојбата со запишувањето на учениците и информацијата за
состојбите со сместувањето во ученичкиот дом професор Мијалковиќ, предлагам како на почетокот на седницата да ја споиме расправата по овие три точки, а се разбира поединечно ќе се изјаснуваме. Најпрво мојот предлог оставам на изјаснување. Дали сте за, за пета, шеста и седма заеднички да расправаме? Повелете. Со 21 глас за, овој предлог е усвоен. Отварам расправа по 5, 6 и 7 точка. Повелете. Збор се јавува раководителот на секторот за образование Жика Крстевски. Повелете. Благодарам председателке, почитувани присутни. Се јавив со желба да ве потикнам, барем овие информации кои имаат чисто информативен карактер, да не поминат без ваше учество, затоа што истата има за цел на вас сега како нов состав на Советот на Обштината, а предходно и на другите состави на Советот, да ви ја дадеме во писмена форма информацијата, односно личната карта на воспитно-образовниот процес на училиштата во Општина Куманово. Доколку сте имале време да го прочитате овој материјал, ќе ви бидат многу работи, многу појасни, и тоа го потврдуваме и со десетина, под десетина табели во кои даваме споредбени показатели за подолг временски период, за да можете да имате сознание како се движи бројот на учениците кои се запишуваат во прво одделение и кои се опфатени во воспитно-образовниот процес во основното образование и исто тоа во средното образование, со сите можни податоци за бројот на учениците, на паралелките, со бројот на вработените, со инвестиционните активности, со правата на превоз, сместување во интернат и се она што значи структура на воспитно-образовниот процес. Многу прегледни табели имате, меѓутоа, сето тоа, кај вас очекувам да ќе потикне и одредено ваше размислување, што можеме ние, како, односно вие како Совет, да дадете придонес во рамките на надлежностите што ги има Обштината и Советот како основач на овие училишта за подобрување на општите состојби во образованието во Општина Куманово. Тука сум да дадам и по-конкретни одговори, меѓутоа суштината е да вие бидете тие кои врз основа на овие податоци дадете и ваши размислувања што понатаму и како понатаму. Ви благодарам и на образложението на овие точки и на деталната експликација која добивме и по електронска пошта, на прегледот кој го видовме и за состојбата со запишување на ученици во прво одделение и за паралелките под некој вообичаен, да кажеме, број на запишани ученици. Сметам дека посветивме доволно внимание и дека ние како нов состав на Совет се разбира дека ќе имаме одредени и идеи и начини за решение. Отварам расправа доколку има и денеска, повелете, ако не, ќе оставам за во понатамошниот период да се изјасниме со соодветни предлози за интервенција во ова област. Бидејќи нема никој, овие точки ги ставам на поединечно изјаснување. Најпрво гласаме за петата точка од дневен ред. Односно, само ја усвојуваме, да, на кој е за да се усвои ова информација предложена под петата точка од дневниот ред. Повелете, изјаснете се.
Ви благодарам, констатирам дека со 22 гласа за е усвоена информацијата за запишување на училишните обврдници во прво одделение во Обштинските основни училишта. Преминуваме на шестата точка на изјаснување по предлог одлуката за дополнување на одлуката за давање согласност за формирање на паралелки по 24 ученици и комбинирани паралелки во Обштинските основни училишта во учебната 2017-2018. Ве молам да се изјасните. Ви благодарам. Констатирам дека со 20 гласа за и 1 воздржан е донесена одлуката за дополнување на одлуката за давање согласност за формирање на вакви паралелки по 24 ученици и комбинирани. Преминуваме на изјаснување за седмата точка, информација за запишување на ученици во прва година и состојбите на средните училишта и јавната установа, општински установа Дом професор Мијалко за ученици во Општина Куманово во учебната 2017-2018 година. Информацијата ја ставам на изјаснување, ве молам да гласате. Ви благодарам. И ова информација е усвоена со 22 гласа за. Преминуваме на осмата точка од дневен ред. Информација за остварување на приходи по основ на даноци и такси за период 1 јануари 2017 до 31 август 2017 година. Отварам расправа по оваа точка. Повелете. Бидејќи нема информацијата за остварување на приходи по основ на даноци и такси, ја ставам на изјаснување, повелете. Ви благодарам, со 22 гласа за е усвоена информацијата за остварување на приходи по основ на даноци и такси за претходниот период. Преминуваме на деветата точка, предлог одлука за утврдување на висина на надоместок за покривање на трошоците за користење на мобилен телефон на членовите на Советот на Општина Куманово. Отварам расправа по оваа точка. Повелете. Бидејќи нема, предлог одлуката за утврдување на висината на надоместок и обврската за користење на службен телефон на членовите на Совет на Општина Куманово, ја ставам на изјаснување. Ве молам да се изјасните. Ви благодарам, со 21 глас за и 1 против е донесена и ова, 1 воздржан се извинувам, усвоена и ова одлука. Преминуваме на десетата точка, предлог одлука за давање согласност за обезбедени финансиски средства од буџетот на Општина Куманово за 2017 година за превземање на 1 административен службеник. Отварам расправа по оваа точка.
Доколку нема, оваа предлог одлука ја ставам исто така на гласање. Повелете. Ви благодарам. Со 22 гласа за е донесена и ова одлука за давање согласност за превземање на еден административен службеник. Преминуваме на 11-та точка, предлог одлука за изменување на одлуката за определување на имиња на улици со нумерација на објекти во населеното место Гладно поле во општина Куманово. Отварам расправа по ова одлука. Бидејќи нема, одлуката за изменување на одлуката за определување на имиње на улици со нумерација на објекти во населеното место Гладно поле ја ставам на изјаснување. Повелете. Ви благодарам. Со 22 гласа за е донесена ова одлука за изменување на одлуката за определување на имиња во населеното место Гладно поле. Пред да продолжиме со натамошната работа, предлагам пауза од 15 минути. Продолжуваме со работа. На ред е 12-та точка од дневен ред, предлог одлука за изменување и дополнување на одлуката за утврдување на стандарди за поставување на времени објекти и урбана опрема на подрачјето на општина Куманово. Отворам расправа по оваа точка. Кој бара збор? За збор се јавува Момчил Евановски, помошник раководител на секторот за урбанизам, комунални дејности и заштита на животната средина и природата. Повелете. Благодарам. Почитувани председателке, почитувани советници, би сакал да кажам за наведената точка дека ова одлука е потребна да се донесе бидејќи во изменајте од период од страна на Општина Куманово имаше донесена одлука. То и та истата беше објавена во службен вестник, службен гласник на Општина Куманово од 5 мај со број 5/2015 година. И овдека се прави само измена и дополна на одреден член, каде што во членот 15 имаше привремени паркинзи и природни патеки. Сега се додава еден нов збор, привремени паркинзи, паркиралишта и природни патеки. Ова е се со цел, бидејќи Општина Куманово ќе направи напори за да се зголеми бројот на паркингните места за моторни возила и затоа е потребна ова одлука, бидејќи секаде каде што постои јавно и каде што постојат услови и можности за да се направи, да се зголеми бројот на паркинг места, тоа ќе се направи, тоа се мисли да се удвои паркинг просторот на отворени паркинзи кои се луцирани на простори во урбана средина. Значи, тоа се мисли на простори каде што постојат за паркирање и каде што ќе има услови, а не се мисли за... Ово се однася конкретно за градот Куманово. И не и тие би биле како во функција на отворени паркинзи. Со ова ќе биде меѓу првите чекори што Општина Куманово ќе ги преземе, се со цел за да се зголеми бројот на паркинг места во
градот Куманово, конкретно и најповеќе во централното градско подрачје, бидејќи знаеме дека дел од сообраќајниците кои се веќе постоечки, се пренасочени, се ставени како еднонасочен сообраќај, некаде се ставени паркинг места, али сега со ова цел ќе се направи техничка документација, затоа и во програмата за развој на општина Куманово е предвидено за изработка на техничка документација за отворени паркинзи, се со цел за да се зголеми бројот на паркинг места. Благодарам. Ви благодарам. Дали некој друг се јава за збор? Јас би сакала да кажам нешто како советник. Апсолутно ја подржувам ова предлог одлука. Меѓутоа, морам да нагласам во интерес на јавноста, на пошироката јавност, дека, како што каже и помошникот раководител, дека оваа одлука е одредена интервенција и одредено намалување на проблемот со паркирање од времен карактер. Бидејќи многу пати досега и во изминатите години и во предизборниот период, апсолутна определба, особено на нашата коалиција, на нашата советничка група, беше и досега, дека мора да најдеме начин да се справиме со проблемите со паркирањето, со сообраќајниот метеж, затоа што од ден на ден бројот на моторните возила се зголемува, бројот на корисниците, а без соодветни измени не можеме да очекуваме решение на овој навистина горлив проблем, кој од друга страна па имплицира проблеми со загадувањето, со нарушувањето на чистата животна средина и така натаму. Меѓутоа, бидејќи се работи за краток период, овие времени паркиралишта само за известен период до некаде ќе го ублажат за овој проблем. Ние како советничка група, како совет на општина Куманово, сериозно ќе се завземеме да направиме системско и потрајно решавање на проблемот со паркирањето, па и на сообраќајниот режим воопшто во општина Куманово. Од тука и пред јавноста и пред администрацијата преземаме обрска и заложба да се направи сериозна студија каква е состојбата со сообраќајниот режим во општина Куманово, кој ќе го тангира и проблемот со паркинг местата, но и воопшто со оправданоста, например, на еднонасочниот режим на одредени сообраќајници, со проблемот со уредувањето на тротуарите, на велосипедските патеки. Значи, се работи за посеопфатен проблем кој бара сериозна научна експертско согледување, а се разбира и придонес на нас како народни избраници. Очекувам тоа да влезе во програмата за наредната година и да сериозно да се зафатиме со првин со намалување, а потоа и со решавање на овој проблем. Во таа насока, како советник, ќе дадам подршка на оваа предлог одлука и понатаму ќе се залагам на сите напори за разрешување на сообраќајниот метеж. Реков, ова е само времено решавање, онаму каде што законските и подзаконските прописи дозволуваат, ќе поставиме времени објекти, меѓутоа тие не можат никако трајно да го решат проблемот со паркирањето и со сообраќајниот режим. Мора да се согледа целокупната состојба со сообраќајниците во општина Куманово, капацитетот на паркинг местата, уредувањето на градежните дозволи околу новите објекти, со апсолутно залагање да не се издаде ниту една градежна дозвола за нови стамбени деловни простори доколку нема обезбеден паркинг простор. Затоа дадовме јавна заложба и во предизборната кампања и сега како избрани членови на совет на општина Куманово се образуваме дека максимално ќе внимаваме во градежната, во урбаната политика, а и во регулирањето на сообраќајниот режим. Ви благодарам. И градоначалникот Максим Димитриевски се јавува за збор по оваа точка. Поверете, градоначалник. Ви благодарам, председателке, почитувани советници, почитувани представници на општинската администрација, почитувани медиуми, останати присутни на оваа седница. Оваа точка на дневен ред е резултат на размислувањето во делот на она што беше понудено како концепт во делот на кандидат за градоначалник и кандидати за советници од редовите на Социјалдемократскиот сојуз, кои што програми се поклопуваат во најголем дел со предлозите и програмите на најголемите представници на политичките субјекти кои што се представувани и се представени во рамките на овој совет. Генерално се соочуваме со сериозен проблем во
сообраќајот и функционирањето на градот. И ние, како локална власт, ќе мораме да изнајдеме заеднички начин како да се справиме со намалување на сообраќајниот метеж кој што ние во градот. Ова е само една од формите со кои што ќе се обидеме да го решаваме овој генерален проблем во градот, бидејќи целиот проблем е конектиран помеѓу себе во делот на урбанистичкото планирање, во делот на она што значи поставување на урбана опрема во градот и изнаоѓање на нови можности за нови паркиралишта во градот. Куманово е проектирано своевремено 80-тите години како град согласно со обраќајниот план да има можност да прими околу 7 до 8 милијади возила. Согласно нашата реалност денеска во 2017 година, ние во Куманово имаме некаде од 26 до 27 милијади моторни активни моторни возила кои што се тука и се наша реалност. Ке мора со заеднички сили да ги прошириме можностите во делот на паркирањето во градот, токму поради таквото размислување и поради заедничката заложба на сите политички субјекти за надминување на овој горлив проблем, ова е едно од решенијата со кои што ќе настапиме во иднина да креираме нови паркиралишта во градот и нови катни гаражи. Но тука немаме намера да застанеме. Сакам да ви информирам дека од денеска во соработка со Министерство за внатрешни работи, во соработка со јавното предпријатие за стопанисување со паркинг услугите во градот, отпочнато е со правилото нулта толеранција кон сите во делот на паркирањето и узурпирањето на паркиралиштата во Општина Куманово од страна на несовесните граѓани кои што ги узурпираат паркиралишта, а не ги плаќаат своите сметки. И затоа стручните и надлежните служби ќе постапуваат, но таа интенција нема да застане тука, бидејќи се соочуваме со период новогодишен, кај што голем број на наши сограѓани кои што се на привремена работа во странство, вообичаено за празникот, доаѓаат и времено остануваат во градот, и тогаш доаѓа до невиден сообраќаен метеж во градот, ќе мораме да обезбедиме да јавните прометни површини бидат фреквентни, сообраќајниците бидат фреквентни. Затоа ја користам оваа прилика да апелирам, почнувајќи од сите нас, до сите граѓани во општината, да се однесуваат кога учествуваат во сообраќајот, особено со моторните возила, коректно и доследно онака како што е пропишано согласно законот. Се создадува лоши навики во обштеството да секој кој што има одредена задача да ја заврши во централно градско подрачје, го паркира возилото на јавна прометна површина, застанува, запира или се паркира на сообраќајница и со тоа дополнително го отежнува движењето на останатите учесници во сообраќај. Апелирам да ги ослободиме тротуарите за пешаците во централното градско подрачје и на површини кај што не е планирано да се запира и паркира, да не ги паркираме своите возила. Апелирам да се држиме до тоа за да го намалиме тој сообраќаен метеж. Ова е значи само една од мерките заедно во соработка со Министерството за внатрешни работи. Немаме намера да застанеме само на овие мерки, туку ќе продолжиме. Првично да се опоменуваме, а потоа ако е потребно и да делуваме согласно законот и репресивно и да казнуваме, идејќи сакале или не, ние ќе мора да му најдеме и да му дадеме една урбана форма на градот. Ова програма која што денеска, верувам, Советот ќе ја донесе со акламативно, е во обшти интерес на средување на заложбите за кои што сите се залагаат и јас однапред сум ви благодарен на сите. Благодарам. Ви благодарам. И советникот Ферис Дервиши се јава за збор. Повелете. Благодарам, господине председателе. Ке ве поздравам сите, ке ве поздравам и градоначалникот господинот Максим Димитриевски, што се однесува на оваа точка на дневниот ред. Кога се зборува за предлог измената за определување на стандарди за воспоставување на привремени објекти и урбана опрема, значи ова зема друг правец и се дискутираше повеќе за сообраќајот и определените места за паркирање на
во зимата. Јас сакал малку да се надоврзам со ова за измена на режимот на сообраќајот во сообраќајниот. Во сообраќајот сме правиле некои пропусти и во Енина треба да се поправи овој попуст. Пропуст, значи тоа ќе дојде малку понатаму, но јас имам една забелешка да се преземат мерки и кон тие возила кои се ставени на улица и зафаќаат место за паркирање, може би се старени со години, ставени на страна, не се знае ни кои се собствениците на тие возила, значи да се преземе една акција, тие возила да се отстранат од паркинзите во нашиот град. Сета цел е да се ослободуваат што е можно повеќе паркинзи во Обштина Команово и другото, некои контейнери кои служат за чистење на отпадот во градот, значи да има едно поадекватно место, да не опфаќаат простор. И можам да кажам дека на некој определени места има некој контейнер кој опфаќа едно место за паркирање. Значи тоа може да се воспостави малку поинаку или да се определи некое место повнатре во тротуарот со цел да се ослободи едно место за паркирање. И уште една забелешка пред некои дуќани, собствениците на дуќаните ставаат барикади и ја узурпираат местото. Дали имаат претходно платено за тоа место или немаат платено и тамо да се преземат мерки. Треба да се направи една контрола, обшта контрола, да се ослободат овие паркинзи, за да бидат слободни, за да можат граѓаните да паркираат. Благодарам. Ја фалим Дерит. Дали некој друг? Едно дополнение од градоначалникот Димитриевски, повелете. Ви благодарам, само едно надополнување, не е реплика, значи во интерес за да се разбере документот појасно. Оваа програма е необходно да биде донесена за да даде можност на општината да монтира монтажни катни гаражи на одредени локации во градот. Оваа програма значи ги дефинира условите под кои истата ќе биде монтирана како урбана опрема. Тоа е наједноставниот начин како во најкус можен рок може општината согласно законот на одредено паркиралиште да монтира дополнителна монтажна опрема и да изгради дополнителен број на паркиралишта на одредена локација. Локациите се повеќе од јасно. Секаде каде што имаме место, каде што имаме паркиралиште, ќе биде направена cost-benefit анализа и таму ќе реагираме директно од општинскиот буџет со наменски средства за изградба на одредена катна гаража. Значи, општината не може да отпочне постапка во делот на планирање, доколку истава ваква одлука не биде донесена. Истата не се однесува само за поставување на друг тип на урбана опрема, што се однесува до поставување на урбаната опрема за уредување на градските кафичи, кафетерии и така натаму, него првенствено се однесува на секаков вид на урбана опрема која што се поставува на територија на нашата општина. Што се однесува до кафичите и кафетериите, исто така е многу дискутабилно што пропишува урбаната опрема и поставување на урбана опрема и што она се случува како фактичка состојба на лице место од страна на поедини собственици на угостителските објекти, собственици на трговски дуќани и така натаму во делот на уредување на државното земјиште кое што се наоѓа пред нивните локали и така натаму. Но, согласно законот, надлежните инспекцијски служби во Обштина Куманово се должни да излезат и да ги констатираат недостасоците, т.е. прекршоците на законот по основна непочитување на правилникот и одлуката која што ја носи Советот. Благодарам. Ви благодарам. За збор се јавува и Советникот Мојадини, повелете.
бидејќи се спомна паркинзите, особено паркинз, катните гаражи. Ние имаме една катна гаража, може би е единствената во Куманово, кај Зелениот пазар. Има долго години што е изграден на таа гаража и не е функционална. И прашувам зашто не е таа катна гаража по функција на граѓаните, бидејќи зборуваме за катни гаражи. Предпоставувам дека советникот го упатува ова прашање до мене како градоначалник, јас исто во ова прашање од позиција на советник го упатував до поранешниот градоначалник и до представниците на општинската администрација и добивав секогаш еден исто одговор. За жал, општина Куманово носеше одлуки кај што одредени паркиралишта ги трансформира во трговски објекти, дучани и катни гаражи. Истата постапка, конкретно за катната гаража која што во Куманово ја викаме Лукоил, е собственост на приватно, тоа е правно лице кое што има инвестирано на тоа место, кое што до ден денеска не ја врши основната дејност паркирање и овозможување на паркирање во самиот објект. И паралелно со тоа, колку сум информиран како градоначалник на општината и од позиција порано на председател на Совет на општината, дека истото лице води постапка за преадаптација на просторот од паркиралиште во трговски објект. Значи, тоа е спротивно на законот и барем согласно законот кој што е на сила, е недозволиво и од страна на општината нема да биде издадена таква дозвола, но ние немаме механизам согласно законот со кој што ќе го принудиме собственикот на објектот да врши дејноста. Едноставно сметам дека имаме направено круцијална грешка во делот на давање на таква можност да се утврди 100% собственост на државно земјиште, да се изгради катна гаража, која што денеска не може општината да има било какво влијание во делот на стопанисувањето. Да, јас давам поддршка на проекти во делот на имплементација на јавно-приватно партнерство, и ги повикувам граѓаните на општина Кумано, кои што поседуваат одреден простор, кој што може да се преадаптира во паркинг простор, да влезе во преговори со општината во делот на формирање на јавни-приватни партнерства за создавање на дополнителни капацитети за паркирање на територија на нашата општина. Нашата интенција во следните 4 години ќе биде да трансформираме што поголем број на места во паркиралишта, но исто така ќе продолжиме и со генералниот тренд во делот на заложбите на оваа администрација да секаде каде што ќе се гради мимо централното градско подрачје се воведе правило на градба каде што 50% од возилата кои што се планирани за паркирање во одреден објект за колективно домување бидат надвор во рамки на самата урбанистичка парцела, а 50% да бидат планирани во самиот објект. Во моментов не е така и сметам дека тој начин на градба е погрешен, иако се повикуваат инвеститорите, урбанистите и така натаму на законот, кој што определува степен на искористеност на самата градба до 70%, сепак сум убеден дека Советот со одлука на предлог на градоначалникот тој процент и степен на искористеност со дополнителен подзаконски акт може да го доуреди тоа и на тој начин да ставиме одредени рамки во делот на планирање на објектите кои што во иднина ќе се градат во Кумано. Она што веќе е изградено е тука на лице место и ќе се обидеме врз база на лични авторитети и лична комуникација со собствениците да ги поттикнеме да влезат во стопанисување на истите субјекти како што е и случајот со катната гаража. Конечната одлука ќе биде нивна. Благодарам. Ви благодарам. Ви благодарам и за пояснувањето на и на предлагачот и градоначалникот дека иако точката гласи стандарди за поставување на времени објекти урбана опрема и асоцира на некој друг вид на урбана опрема, сепак се работи за временни гаражи, катни гаражи од времен карактер, монтажни и нови паркинг места на тој начин.
Затоа реков јас како советник, ние како советничка група ќе ја подржиме ова одлука, меѓутоа со една забелешка се образуваме и ние како советници и очекуваме во најскоро можно време од општинската администрација такви мерки, кои може би можеле да се содржат и во една сеопфатна студија за целокупната состојба со сообраќајниот режим во општина Куманово, пред се во градското и во централното градско подрече, значи кој ќе го тангира и проблемот со паркирањето, со состојбата со сегашните, со предвидените, со можните паркинг места и решавањето на проблемот со паркирање, но и со преуредување и реорганизирање на сообраќајниот режим. Бидејќи имаме соодветни забелешки од граѓаните, дека е време да се направи одредена ревизија и на еднонасочниот сообраќај во одредени простори и други интервенции, се со цел да имаме поефикасен сообраќаен режим, да овозможиме повеќе паркинг простор, да го намалиме сообраќајниот метеж, а со тоа и да придонесеме кон намалувањето на загадувањето и заштитата на животната средина. Дали уште некој друг се јавува? Доколку нема, предлог одлуката за изменување и дополнување на одлуката за утврдување на стандарди за поставување на времени објекти и урбана опрема на подрачјето на Општина Куманово, ја ставам на изјаснување, ве молам да гласате. Ви благодарам. Ова одлука е донесена со 22 гласа за. Применуваме на 13-та точка, предлог план на програми за развој на Општина Куманово за 2018 година. Овдека сум должна да нагласам дека освен предлог планот на програми, кој го добивме од Општинската администрација по електронска пошта, имаме и предложени амандмани од членот на Совет на Општина Куманово, господинот Зоран Петрушевски, и соодветните амандмани на планот на програми за развој на Општина Куманово беа разгледувани на Комисијата за комунални дејности и Комисијата за буџет и финансирање, и нивниот заклучок и во однос на сите точки на дневен ред и во однос на амандманите го имате председницата. А во интерес на пошироката јавност, сакам да информирам дека заклучокот на двете комисии е дека соодветните амандмани на советникот Зоран Петрушевски, кои ги има 12, се отфрлени како технички неисправни согласно деловникот на Советот на Општина Куманово, поради тоа што не содржат финансиска конструкција. Бидејќи таквите амандмани, според нашиот деловник, секогаш треба да имаат образложение и предлог за соодветните финансиски импликации, од каде да се црпат можните извори на средства за финансирање за тие измени. Тоа е едната забелешка, а другата техничка забелешка е дека не се поднесени и не се одесвуваат и со предлог програмата за уредување на градежно земјиште, изградба и одржување на комунална инфраструктура, а се тесно поврзани. Тоа се причините поради кои овие две комисии не ги земаа во предвид и не им дадоа подршка, а истите причини и од технички аспект, како председател на Советот, обврската што ми е налага на деловникот, од истите причини и јас предлагам да не дадеме подршка на овие амандмани, и ова ќе биде и соодветна школа за нас, како нови членови на Совет, понатаму кога постапуваме, иако овдека се работи за искусен советник, меѓутоа секој нов мандат мораме пак да се погрижиме законитоста во постапување и да ги почитуваме правилата на Законот за локална самоуправа, статутот и доловникот за работа на Совет и соодветно да и за работата на комисиите и соодветно да постапуваме. Отварам расправа по точката од дневниот ред и исто така и во однос на амандманите, доколку има некој да се изнесни, може и предлагачот и советниците, повелете. Советник Милен Доновски, повелете. Благодарам, председателки. Thank you.
Еве, реков дека почетници сме и се учиме вод на грешките. Реков, јас ја повикав администрацијата, меѓутоа бев должна прво на представникот на администрацијата, па потоа советниците ќе земат за збор. Повелете, помошник раководител на секторот за урбанизам, комунални дејности. Благодарам. Како што најавивте, амандманот од советникот Зоран Петрушевски, иако има 12 точки, сега да не го коментирам, има за изработка, за измена и дополна на техничка документација, има за изградба на семафори. Истиот не е комплетно, бидејќи нема финансова конструкција, нема од кои ставки каде се додава, каде се одзема и на крајот, бидејќи програмата за развој на Општина Куманово и програмата за урбанизмот, тие се соодействуваат, значи би требало овој амандман да биде составен дел за двете програми, со количина, цена, описна позиција, каде што се одзема, и истиот не може да биде прифаќен. Истите не се прифаќаат, бидејќи еден требаше да бидат истите, а сега е само еден. Само се однесува за програма за развој, а нема во програма за урбанизам, комунални дејности и заштита на животна средина. И затоа комплетно, конкретно истиот не е комплетен. И не се прифаќа. Ви благодарам. Значи, оставластениот предлагач не се прифаќаат овие амандмани. Отварам расправа по предлог план на програми за развој, значи на 13-та точка сме. Повелете, дали некој се јавува за збор? Советникот Милен Доновски сакаше токму за ова. И потоа советникот Мојдин. Повелете. Кога ќе се разгледа, прво реков, благодарам господјо председател, почитувани колеги, почитуван градоначалник, општинска администрација, во врска со 13-та точка од дневен ред, план на програми за развој на општина Куманово за 2018 година. Ова е обврска која што произлегува од насоките од Министерство за финансии и за прв пат, како што е дадено и во појаснувањето, таков план за развој на општината е изработен во 2009 година, која ќе се погледне детално овој предлог на план за програми за развој на општина Куманово, во него се гледаат расчленети повеќе точки кои што се значајно во функција на она што значи унапредување на животот во општина Куманово за сите и на сите нивоа. Значи се работи за изработка на генерален урбанистички план, за изработка на урбанистички планови, односно дупови за 20 урбани единици, изработка на урбанистички планови за 5 села, изработка на техничка документација за објекти од јавен карактер. Потоа тука се споменува и план за изградба на две детски градинки, реконструкција и санација на техничко училиште, ново основно училиште, изработка на техничка документација, реконструкција на поголем број улици 39, реконструкција на три раскрсници, изградба и реконструкција на фекална канализација, атмосферска канализација, регулација на речно корито, водоводна мрежа, потоа почитување на стандарди за еколошка градба, што се во суштина значи една амбициозна заложба и на општинската администрација, но преку тоа и со прифаќање на овој план и на Советот на Општина Куманово, сериозно да се зафатиме со надминување или подобрување на некои, надминување на некои проблеми и веќе конечно решавање или отпочнување со решавање на тие проблеми во подолг временски период кој што го тиштат градот. Овој план фактички треба да помогне како предлог иницијатива, бидејќи ги содржи сите ставки кои што би се однесуваат и на финансиски импликации, на начин на обезбедување на средства, треба да помогнат при донесување на буџетот на Општина Куманово за 2018 година и во тој контекст треба да го поддржиме и да го прифатиме, бидејќи он во основа предвидува бројни развојни програми, а од друга страна, согласно оваа методологија на утврдување на план, овозможува и 50% од средствата да можат да се префрлат во наредна година за реализација, што ни овозможува подолгорочно планирање и искористување на финансиските средства. Во таа смисла, овој план не ограничува
донесување на одлуки во буџетот. Меѓутоа, усмерува каде и како треба да се планира. И мислам дека е корисна методолошка алатка која што на нас, како на членови на Совет, ни овозможува предвремено, порано да се запознаеме со определени потреби за развој на Општина Куманово, посебно за, еве, за градот Куманово и во контекст ново што го зборевме досега за нели јавни сообраќајни површини, па меѓу другото и паркирањето. Така да мислам дека е доста широк план, дури можам да кажам дека е малку и поамбициозен, кога ќе се погледне структурата на приходи и средства кои што се потребни, тоа се значителни средства. Јас сакам да го поздравам амбициозниот настап на новиот градоначалник и неговата заложба максимално да се посвети во обезбедување на средствата потребни за реализација на овие проекти. И ние како советници и Совет на Општина Куманово, како поддржувачи на таа потреба за развој и осовременување на градот Куманово, да му помогнеме со јавно декларирана подршка и да истраеме во тоа да овие предвидени планови се реализираат нормално. При донесувањето на буџетот ќе може секој од нас како член на Совет на Општина Куманово или како припадници на советнички групи да дадеме определени дополнителни предлози и тогаш ќе се лимитираат и определат средствата за конкретните предложени и планирани мерки. Благодарам. Ви благодарам. За збор се јави советникот Осама Муадини. Повелете. Почитуван градоначалник, дека јас се појавив од почетокот за оваа точка на дневниот ред, целта беше овој предлог план за развој на градот Куманово. Мислам дека е една точка за која се е потребна една поширока дебата. Може би би требало тука да се вклучи и граѓанскиот сектор и сите граѓани на Општина Куманово, како да го развиеме градот Куманово, бидејќи и порано кажав дека најголемите забелешки беа токму во доменот на урбанизирањето или урбаниот хаос на град Куманово, како треба да ја гледаме Куманово во еднина, како е европски град. Затоа би сакал да застанам да ги дискутирам некои точки каде и зашто кои имам забелешки, барам објаснување од страна на представниците на секторот за урбанизам кои го подготвиле планот. Ке започнам од подготвување на техничка документација за објекти со јавен карактер, каде се опфатени нови градинки за деца, едно основно училиште, ново основно училиште во централното градско подрачје со капацитет 1200 ученици, каде не е спомнато местото или конкретната локација, значи се потенцира само тоа дека е во централниот дел на градот. Потоа, изградба на три градинки во населени места или населби и нито едно тие не е во делов на градот каде албанците се мнозинство и кои највеќе имаат потреба. Се знае дека започнувајќи од моето дете кој е 6 годишно немало право да биде во градинка поради недостасување на овие градинки за албанците или на паралелките кои се со албански наставен јазик, без разлика на тоа, бидејќи малиот број на тие што се запишуваат, значи за децата албанци, мислам, барам во оваа точка објаснување, бидејќи порано кажавте дека ќе има измени, значи ќе имаме можност да ги измениме планот кога ќе се усвои буџетот на Општина Куманово. Да не заборавам и да се надоврсам и со амандманот на колегата Зоран Петрушевски и образложањето зошто не беа прифатени амандманите,
е тоа што тамо немало предвидени буџетски средства, од каде ќе би се преземеле средствата. Јас ќе кажам дека и за целесниот план не објаснето од кога ќе се земат овие средства, бидејќи може би и грешам, бидејќи сум почетник советник и добро не ги знам правилата, но бидејќи комплет планот нема образложение и нема определено од каде ќе се преземат тие средства, бидејќи го немаме изготвен буџетот за 2018 година. А што се однесува на овие на делот кај улиците, таму се предвидени многу улици и патишта кои треба да се изградат, но проблемот, особено кај населените места кај што живеат албанците, улиците се асфалтираат, а проблемот со водоводот и канализацијата, застарената канализација, 40-50 годишна, не се уредува. Тие улици остануваат исти, после кратко време се доаѓа до растурање на тие улици, поради отварање на места за направање на нова канализација. Улицата Киров е так не е предвидена, ниту водовод не е предвиден, ниту нова канализација, ниту е предвидена изградба или асфалтирање на тоа улица, бидејќи го имаме предвид дека јас пред мојата врата имам проблем со водоводот кој е отворен на линија 20 метри. А сега сме во зимни услови и верувам дека оваа година ќе има расцепување и распукање на тој дел на водоводот и во време на обилни дождови таму се ствара аварија, се јават големи места каде се собира водата и тие се голем проблем за движење на граѓаните. Во предлагам ова улица да се предвиде во доменот на канализацијата. Овие населени места, значи, се во централниот дел на градот, каде се предвидува во 14-та точка, во прва фаза на градот за наплата на приходи за населени места или градби во ова улица. Значи, станува збор за една улица која има проблеми со патната инфраструктура. Во делот на водоводна мрежа ќе бараме објаснување каде ќе се поврзува село Лопате со водовод. 1680 метри водовод е предвидено, каде ќе биде вклучен село Лопате во водоводот, бидејќи таму нема вода за пиење, таму има бушотини и според анализите од дирекцијата за јавно здравје, водата што тие ја користат од бунарите не е дозволена за пиење, бидејќи е штетна и со епидемиолошки последици. Тука не е предвидено село Романовце, кој и ден денеска нема водовод или вода за пиење, и би сакал во иднина планот да се стави или кога ќе се усвои буџетот да се инкорпорира и село Романовце во приоритети за изградба на водовод таму. Други две точки се може би исти, бидејќи се станува збор за изградба на улици. Јас ќе ги истакнам овие што ги кажав сега и ќе барам објаснување од представниците на секторот за урбанизам и комунален развој да ја разгледат повторно овој план и во усвојување буџетот да бидат опфатени и овие предлози кои јас ги дадов. Ви благодарам. Благодарам. Градоначалникот Максим Димитриевски сака да се изјасни по вашиот предлог. Ви благодарам. Благодарам на исцрпната дискусија на господинот советник. Ги почитувам сите ставови и мислења. Ова е прва развојна програма на Општина Куманово, која што е предлага
новата администрација, начело со мене. Искрено да ви кажам, и јас како предлагач на текстот не сум задоволен затоа што немавме доволно време да имплементираме една реално остварлива програма онака како што беше ветувано на граѓаните. А тоа беше транспарентна граѓанска програма со дисперзирање на финансиските средства до секоја местна заедница. Бидејќи тоа бара еден процес од работа од најмалку 6 месеци. Одржавме еден состанок со председатели на сите местни урбани заедници во градот, од кој состанок како фидбек добивме само 7-8 предлози од самите местни заедници. Што значи местните заедници во општина Куманово не ни функционираат на ниво како што ние посакуваме. Немавме можност да се спуштиме и да ги посетиме, и ја искрено сакам тоа во иднина да го правам. Дури програмата за 2019-та, која што ќе е предложен пред вас, сакам да биде резултат на сите желби на граѓаните, реални желби, но и на сите желби на политичките представници во Советот, без разлика дали доаѓаат од мнозинството, од позицијата, од опозицијата, од неопределените и така натаму. Мислам дека на таков начин Куманово ќе направи многу повеќе. Но согласно временските рокови и законските одредби, бидејќи треба да се креира буџетот за општина Куманово за 2018, ние мора да донесеме програма. Беше искористена верзијата и програмата која што е на сила. Ја адаптираваме со одредени проекти и барањата на местните заедници кои што во меѓувреме пристигна и денеска ја доставуваме пред вас. Но сакам јавно и транспарентно да кажам што значи една програма развојна. До сега во континуитет, па дури и ова, развојна програма е сплет на желби и потреби реални на граѓаните, но желби на политичките представници и градоначалникот како предлагач. Ние ќе мора во иднина, како општина Куманово, да направиме реално остварлива програма, која што на крајот на годината, и ќе бидам среќен доколку 2019 година, која ќе расправаме за реализацијата на оваа програма, која што верувам дека веќе во мај месец ќе ја модифицираме согласно барањата на местните заедници, ќе зборуваме за реални проценти на остварливост на истата. Јас, почитуван колега, не ги делам граѓаните на општина Куманово, нити тоа сум го правил како советник, а уште помалку од позиција на градоначалник, кој што е градоначалник на сите граѓани, и на македонците, и на албанците, и на србите, и на ромите, и на власите, и на сите етнички заедници кои што живеат во нашиот град. Нити ги делам улиците на албански, македонски, ромски, исто така и граѓаните. За мене проект е проект и реална потреба на граѓаните е реална потреба. Јас тоа нема да го политизирам. Политизирањето на ваквите прашања е, предпоставувам, мотивирано од политички аспект и пристапот на одредени политички субјекти. Јас сакам да бидам градоначалник на сите граѓани и тоа ќе го докажам на делот. Во континуитет сите проекти кои што се градат во Куманово ќе бидат градени и дисперзирани до сите наши граѓани. Не е точно дека нема детска градинка, бидејќи во самата програма, ако убаво имате погледнато, имаме предвидено средства за проектот и реализација на детска градинка која што е лоцирана на улица Бајрам Шабани, која што е планираме да биде детска градинка од мултиетнички карактер, за да се обидеме да ги споиме детства. Но верувајте ми, тоа нема да биде проект, најотворено и најтранспарентно говорам, кој што ќе го реализираме за 6 месеци, една година или 2 години. Тоа е сериозен проект, кој што без помош на државата во делот на капитални инвестиции, општина Куманово не може во оваа финансиска кондиција, каква што ја имаме, да го реализира уште следните 10 години. Последното училиште е изградено 83-та година во општина Куманово. Јас заедно со вас овде сакам да изградам не едно, не две, три училишта. Но треба пари. Потребно е ниво на фискална децентрализација, финансиска децентрализација и наменски средства од страна на државата. Главниот проблем
е што Обштина Куманово не поседува соодветна проектна и техничка документација за да може да аплицира за самите проекти. Ние мора кучета да тргнеме, да почнеме да ја градиме од темели на нагоре, не можеме од кровот на надоле. И затоа би ве замолил на овие вакви суштински прашања да не се водиме од политички размислување, туку реално да пристапиме како реализација и решавање на реалните проблеми кои што не засегаат сите. Факт е дека во Куманово имаме над 680 деца кои што чекаат за упис во детска градинка, а капацитетите се тие кои што се. Правиме една адаптација на пионерскиот дом 29 ноември во Куманово, но знаете, кога градите нешто старо и го доградувате, а особено парцијално, секогаш се јавуваат нови проблеми. Се направиле просториите во меѓувреме стариот кров протекол, па се наполниле просториите кои што сте ги направиле и се создаваат дополнителни проблеми. Значи, тоа е тоа. Во Република Македонија, за жал, имаме континуирана импровизација. А сиромавиот плаќа два пати. Затоа ќе се подготвиме убаво и ќе реализираме сериозни проекти. Во делот на инфраструктурата, значи, проблемот со водоснабдување во Романовце го решиме врз база на ентузијазмот на поединци кои што живеат таму во заедницата, прифатија дел на општите одговорности на себе, платија дел од сметките, се самоорганизираа граѓаните, и од страна на нас кои што бевме бирани, дополнително се даде помош и времено е решен проблемот со водоснабдување. А беше генериран проблем поради неодговорноста на заедницата и на раководството во самото село, каде што еден комплетно инвестиран водовод во самото село од страна на меѓународна донација и Обштина Куманово, даден во употреба на граѓаните, не го стопонисувале, создале енормен долг за струја и истиот водовод е ставен вон употреба, па дури дојдено е до тоа ниво да и самата трафостаница, која што чини некаде 15 до 20 000 евра, се дозволи да биде украдена, оштетена и однесена. Значи, вложивме напори и го надминавме проблемот. Останува на местната и урбаната заедница и местното население да продолжи да го сервисира тој проблем. Се до момент, додека градот не обезбеди доволен дотур на вода, за да може да ја прошири водоводната мрежа во село Романовци. Но таков проблем исти имаме и во село Тавановце, и во село Шкачковце, и во село Љубодрак, и Ново село, и Уминдол, и сите села кои што се поодалечени од градот. И ние ќе мораме да ги решиме, но единствено со капитални инвестиции. Затоа што дотурот на сирова, непреработена вода до нашата фабрика за прочистување на вода, филтер станица, е недоволен за да ги задоволи потребите на Обштина Куманово. Ние во моментов Куманово го снабдуваме со вода од алтернативни бунари, кои што се лоцирани во Бединје и во Романовци, во Проевце, каде што дополнително бризгуваме вода во системот, каде што го напојуваме моментално градот. Затоа ќе мора да работиме и да планираме стратешки. Ние можеме овде да водиме политика колку сакаме и да зборуваме и да се додворуваме од ситуација во ситуација на граѓаните. И тој кој што зборуваме за неговата улица, кога ќе не слушне, ќе каже браво, овој советник или овој градоначалник се залага за оваа улица, но суштински да не ги решаваме проблемите на граѓаните. Ние ќе мора, не само како политичко мнозинство, кое што има мнозинство во овој совет, значи како представници. Јас ја повикувам отворено и опозицијата во следната програма да земе своје учество конкретно со конкретни проекти. Затоа што ќе правиме граѓански реална проекција и на буџетот и на развојна програма на општината. Но ова е програма која што мора да ги запази формите за да може да се креира идниот буџет на општина Куманово. Затоа благодарам на разбирањето на сите вас. Истиот буџет, исто така и развојната програма за 2018 ќе биде ставена и на јавна расправа пред да дојде до разгледување пред советниците на Обштина Куманово.
Но она што е најбитно, не смееме да настапиме популистички кон граѓаните и да им кажеме дека ние можеме како од позиција на власт да ги решиме сите комунални проблеми во општина Куманово. Тоа го кажував и во кампања. За една и пол година, две години Куманово ќе слави 500 години од постоење на својот на општината, на градот. За пет века се смениле 4 држави. Ние ден денеска се уште имаме во централно градско подрачје на 50 метри од центарот на градот нерешена инфраструктура и газиме кал. Ако сметаме дека оваа администрација на чело со мене заедно со вас ќе ги реши сите комунални проблеми, сметам дека таргетот и замислата ни е преголема. Ќе мора да одиме со реален пристап и отворено да им кажеме на граѓаните од година во година како ќе делуваме и ќе ги решаваме нивните проблеми. Но знаете, прашањето не е најгорливо само комуналниот проблем. За еден и пол месец се сретнав со повеќе од 300 граѓани во нашата општина. Процентот на личните барања за вработување и решавање социјални трансфери и така натаму е над 85%. Сите бараат од градоначалникот работа и решавање на лични екзистенцијални прашања. Морам отворено да кажам дека тоа не е во надлежност на општината и градоначалникот. Ниту јас, нити вие како советници не можеме да ги решаваме тие проблеми на граѓаните. Ние можеме да решаваме комунални проблеми согласно реализација на буџетот и финансиските средства кои што ги имаме на располагање. А за жал се наоѓаме во многу тешка финансиска состојба. Јас вчера добив на биро известување од ЕВН дека доколку не уплати општината 12 милиони денари по основна долг за јавно осветлување и неплатен долг за струја, ќе не биде исклучена струјата во општинската зграда и напојување со струја за улично осветлување. Значи, секој дневно се соочуваме со сериозни финансиски проблеми. Општина Куманово, заедно со јавните предпријатија, до моментот на преземање на позицијата, согласно пресекот, заедно со обврските на јавните предпријатија, должи над 820 милиони денари. Тоа е долгот мој, ваш, на граѓаните на Општина Куманово. А за жал се резултат на соодветни тужби против Општината, секој кој што сметал, ја тужел Општината и во 90% ја добил, и Општината исплаќа и основни долгови, и камати, и така натаму. Верувам дека има одговорност и пропусти во дел на менаджирање со институции и работењето. И тоа ќе го надминеме. Но финансиските проблеми на Општина Куманово се само една капка во делот на проблемите на локалните самоуправи во Република Македонија. Бидејќи вкупниот долг на локалните самоуправи во Република Македонија е повеќе од 240 милиони евра. Граѓаните во Република Македонија должат по основна обврски поради нивните општини 240 милиони евра на физички и на правни лица. И овој проблем не може да биде решен на друг начин. Освен државата да изнајде начин да побара финансиска институција која што ќе даде заем на државата, а истата ќе ни даде на нас можност како локални самоуправи да ги репрограмираме долгови на подолгорочно ниво за да се спасиме од каматите, затезните камати и останатите обврски, да ги исплатиме обврските моментално и да продолжиме од состојба нула да функционираме. Се извинувам што излегов малку од програмата, но сакам и вас и јавноста да ве држам информирани во делот на она што значи Општина Куманово и што значи нашата фактичка состојба. И ви благодарам на разбирање. Ви благодарам. Повелете, реплика. Не реплика, само да те дојавам, ветам се да не се разбирам лошо од страна на градоначалникот, веќе тоа што го кажав исто така е. Ги поддржувам, значи, сите барања и решавањето на комуналните проблеми на граѓаните, но имам обврска како избран од тие мои гласачи да ги потенцирам и проблемите
на тие граѓани од кај што доаѓам јас и градоначалникот и ние како совети треба да ги имаме предвид и не треба лошо да се разбирам, бидејќи јас сум против овој план, но сум во состојба и јас и мојата партија да дадеме наш придонес во решавањето на овие проблеми, бидејќи на крај на краиштата ние имаме 4 годишен мандат и изненадевам дека и со помошта на актуелната влада со капитални инвестиции кои доаѓаат со донации од влада на Република Македонија, ќе можеме да ги реализираме или да ги решиме проблемите на граѓаните на Куманово, како град кој знаеме дека 20 или 25 години не е инвестирано ништо друго од страна на централната власт. Благодарам. Ви благодарам за пояснувањето. Во тој контекст би сакала јас да се надоврзам, се разбира дека секој од нас овдека, освен што е политички представник, е и гласник на народот, и сосема легитимно е да се, и една од нашите обврски, впрочем и право и обврска е да се пренесуваат директните барања и заложби на граѓаните кои ги представуваме, и од деловите на општината од каде што доаѓаме, и од сите други граѓани, бидејќи ние сме избрани советници и одговорни за состојбите и се заедно со општинската администрација и градоначалникот се разбира, за се вкупните состојби во општина Куманово во наредниот 4 годишен период. Меѓутоа исто така се согласувам со вас дека сме на самиот почеток и дека во услови на вака затекнати состојби и во општинската самоуправа во општина Куманово и во се вкупните пред се финансиски состојби во државата мораме да се адаптираме и нашите планови и програми па и искрени желби и заложби да ги адаптираме на можностите кои такви се какви што се во моментот. Та се разбира дека ќе сите поединечно заеднички политички како советници, како совет на општина Куманово ќе се залагаме за поголема интервенција системска на државата во областта на локалната самоуправа, поголем степен на фискална децентрализација, поголемо учество на општината Куманово пред се и во можностите што ги даваат странските донации, програмите на Европската унија и другите донатори и уште поголема креативност во наоѓање на сите можности за поголем развој на општината. Во таа насока се сите наши заложби, тоа го имаме и предвид кога ги разгледуваме и овие програми за развој. Меѓутоа тоа што го кажа градоначалникот, наша законска обврска е до крајот на оваа година да усвоиме ваков план на програми, а потоа се разбира и буџетот на општината, кој се разбира не е документ кој не може да претрпи измени, знаете дека пред некоја седница веќе на правивме ребаланс на буџетот, но за жал предизвикан од финансиски проблеми. Да се надеваме дека во некоја прилика народна ќе имаме прилика за таква интервенција, но затоа што ќе дојде некој прилив, бидејќи не секој за жал, така покажува искуството, најчесто ребалансите се прават за кратење. Да се надеваме дека со ова поголема активност и наша и на државата ќе имаме прилика да правиме и измени во плюс. Ви благодарам. Дали уште некој друг се ова за збор? Ако нема, предлог план на програмите за развој од 13-та точка на Општина Куманово за 2018 година го ставам на изјаснување, ве молам да гласате. Ви благодарам. Со 21 глас за е усвоен овој план на програми за развој на Општина Куманово за 2018 година. Преминуваме на 14-та точка, предлог програма за уредување на градежно земјиште, изграба и одржување на комунална инфраструктура на град Куманово за 2018 година. Отварам расправа по оваа точка и воедно напоменувам дека има измена и дополнување на предлог програмата од овластениот предлагач и таа измена ни беше доставена и по електронска и во печатена верзија и таа е составен дел на оваа предлог програма. Отварам расправа по оваа точка. Повелете, советник Благојче Екимович. Благодарам, почитувам председател на совет, градоначалник, колеги советници, присутни од службите на општината и присутни медиуми. Во мојата дискусија
ќе се осврнам за неколку работи околу програмата за уредување на градежно земјиште, изградба и одржување на комунална инфраструктура на град Куманово за 2018 година. И покрај тоа што оваа програма помина преку својата матична комисија за комунални дејности со која председавам и доби зелено светло за да може истата советот на седницата полноважно да расправа и одлучува, сепак сакам лично надвор од комисиската расправа и донесениот заклучок да дадам некои свои сугестии и размусливања. Предлог програмата за уредување на градешно земјиште за 2018 година заедно со буџетот представува еден од двата курцијални и најважни изворни документи на општината со која се обележува работењето на самата општина во рамки на своји дејности, за кои е надлежна согласно Законот за локална самоуправа. Првите мои согледувања, кога го разгледува внимателно и ги анализирав сите ставки кои се наведени во истата, е дека се работи за еден исклучително сериозен и важен документ, кој ќе представува обемна алатка во рацете на градоначалникот, која за него не само што ќе биде голем предизвик, туку ќе треба и навистина својски да запне, да ја реализира, по кое што ќе се мери не само неговиот, туку и нашиот мандат, дали ќе биде успешен, релативно успешен или, не дај Боже, лош. Самиот факт што истата тежи приближно околу 380 милиони денари или 6 милиони евра, која рачунато ставка по ставка, за реализација, јас ќе бидам задоволен доколку целосно биде реализирана, но исто така, две третини да биде реализирана, ќе биде најголем бенефит, не само за нас како совет и за градоначалникот, туку ќе биде најголем бенефит и за самите граѓани на општина Куманово. Но за тоа ќе зборуваме во некоја друга дискусија. Сакам да се вратам конкретно. Имено, во делот, кога се однесува за урбанистичка опрема, документација, поточно, генералниот урбанистички план на страна 11, каде што за реализација на истиот од ставките 1 до 4, каде што се предвидени 9 милиони денари, немам никакви забелешки, туку инсистирам генералниот урбанистички план да биде донесен оваа година. Не знам колку сте запознаени, бидејќи ова е релативно млад состав на Советот, од 1996 година наваму. Последниот генерален урбанистички план е донесен во далечната 2002 година. Законска регулатива за носење на генерален урбанистички план е 10 години. Не знам од кои причини во 2012 година не е донесен. И сека несреќата да биде уште поголема, не знам од која причина и тоа во наредните 5 години не е донесен. Како што имам информација, и во прошлата година во програма за развој во 2017 година е предвидено, а не е донесено. Па пак ќе се повторам, инсистирам и давам согласно на градоначалникот во негови раце да ова биде завршено во 2018 година, за да не ни се повтори за следната во 2019 година. Во делот кој што се однесува, другото во програмата во рамките на моји очекувања, односно, на крај би сакал да истакнам и нешто што не е офатено со оваа програма, а што беше истакнато и од самиот наш премиер господин Зоран Заев, дека после 11 години трпење на тортури и секакви боклади од ненародниот режим на господинот Груевски и ВМРО ДПМН, дека на Куманово ќе му се одолжи со инвестициски бум. Сакам да ги прашам службите дали од овие проекти нешто има внесено во програмата за 2018 година. Благодарам за внимание. Ви благодарам. За збор се јавува градоначалникот Максим Димитриевски. Повелете. Ви благодарам. Му благодарам на советникот за исцрпната дискусија. Јас, како предлагач на програмата, би бил пресречен доколку имаме можност не за една година, за три месеци да донесеме генерален урбанистички план. Но за жал, актите и праксата покажува дека носење на еден генерален урбанистички план не само што е екстремно скап процес, каде што овие 9 милиони денари не се ни приближно доволни да истиот се реализира,
истиот предпоставувам дека најмалку ќе чини двојно, а може би и повеќе, туку и временските рамки и начинот на донесување, водејќи се од искуствата до сега, постарите и повозрасните и поискусните советници во овој совет знаат, мислам дека има и некои кои што учествувале во носење на предходниот, траат вообичаено од 2 до 4 години. Тоа е еден обемен процес. Обемен процес од аспект кој што треба да го опфати целиот плански опфат на град Куманово, на нашата општина, но и да ги предвиди сите оние законски предвидени содржини, почнувајќи од лесно загадувачка, тешноско загадувачка индустрија, зелени површини, површини за градба, индивидуално колективно домување, сите оние стратешки објекти кои што идат согласно планирањето, но нема да навлегувам во стручниот дел, бидејќи и јас искрено не го разбирам целосно, за тоа има платени луѓе и ќе работат на тоа. Финансискиот момент е дополнителна околност и, како што рековте, владата на чело со господинот Заев вети стратешка помош на Обштина Куманово од аспект дека бевме за другите, државата беше последните 12 години мајка, а за нас беше маќа. И веќе имаме ветување дека во 2018 година владата, представувана е преку Министерството за транспорт и врски, ќе не инкорпорира во годишната програма за Министерството за транспорт и врски во делот на отпочнување на постапка за носење на генерален урбанистички план. Тоа е стратешки битен документ во делот на урбанизмот за нас, за да можеме градот да го прошириме, градежниот опфат на градот и на тој начин, со едно модерно и убаво урбанистичко планирање, градбата да ја дисперзираме во сите делови на градот. Во моментов, граѓаните поседуваат земјоделско земјиште, кое што е вон градскиот опфат и се принудени, т.е. немаат можност да градат на истото. Своевремено за одредени големи населби, како што е населбата Христијан Карпош, Ајдучка Чешма, Пуковско, во моментов се создава една нова населба во градот, а тоа се вика Говедарски пат. Значи, се, луѓето имаат потреба да градат. Имавме донесено урбанистичка документација за тие делови на градот, но, за жал, владата предходно, од предходната власт, донесе одлука, каде што тие акти на Советот ги стави вон сила. И луѓето сега, таму се принудени да стојат и не можат да градат. Доколку градат, градат диво градби. На тој начин, ние не можеме да го уредиме урбанистички градот, освен да го донесеме овој стратешки документ за нас. Затоа, јас сум благодарен на владата што оваа година, верувам и сигурен сум дека ќе го исполни ветувањето, бидејќи добивме информација од Министерството за транспорт и врски. Во делот на капиталните инвестиции, владата може да ни помогне, но првенствено треба да си помогнеме самите во делот на изработка на проекти. Затоа сето она што го ставаме како проектна документација ќе биде приоритет во дел на изработка и веќе во месец јануари ќе излезам пред вас со нов предлог за систематизација во Општина Куманово и Општинската администрација и дополнително формирање на едно ново оделение за планирање и проектирање кој што исклучиво ќе работи на проектна документација. На тој начин, не само што ќе вработиме нови лица кои што ќе бидат во функција на општината, но првенствено и ќе направиме голема финансиска заштеда, затоа што до сега и сега плаќаме за проектите, а овие средства кои што ги даваме за проектите, ќе ги искористиме да ги плаќаме вработените кои што ќе носат голем бенефит и финансиски на општината. Мислам дека со едно такво домаќинско вработење ќе направиме големи заштеди по буџетот, ќе ни се ослободат дополнителни средства, каде што ќе бидат дополнително инвестирани во делот на примарната инфраструктура на граѓаните. И воедно да искористам оваа прилика, да ви информирам дека врз база на одлука на владата за 2018 година ќе биде покачен процентот на ДДВ кој што го добиваме од страна на државата за 14 милиони денари.
Обштина Куманово, врз база на таквите политики на владата, ќе добие дополнителни 14 милиони денари на располагање. Тоа ќе значат 2, 3, 4 или 5 нови улици во градот, канализација или одредена инфраструктура. Ви благодарам. Повелете. Благодарам, председателе. Благодарам на градоначалникот за исцрпното објаснување, но сепак сакам да се навратам и да инсистирам за тоа, затоа што знаете и вие самите, кога одевме во кампања, тоа го ветивме на градот, дека ние мора да го исцртаме и да го донесеме генералниот урбанистички план. Јас не реков дека затоа инсистирам да биде тоа донесено, не мора да биде, не, во 2018 да се отпочне процедура за донесување на генералниот урбанистички план. Точно е дека средствата се малку, но од тие 14 милиона што викате, ако треба ќе дофрлиме ова за да го спречиме диво градење во општина Куманово. Благодарам. Ви благодарам. И советникот Милен Доновски, се ова за збор, повелете. Јас само технички сакам да прашам една нејаснотија, ако може некој да ми ја појасни. Во делот В2 надоместо комунална такса за привремено користење на градежно уредено земјиште, се дадени под делови надоместок комунална такса за времено складирање на градежен и друг материјал на уредено земјиште, потоа надомест или комунална такса за привремено користење на градежно земјиште за подвижни објекти во градот за 1 метар квадратен дневно во период за новогодишни празници, потоа по В2-3 надомест, комунална такса за привремено користење на јавно те уредени површини пред деловен простор, и тоа ќе го прочитам, за тезги, изложување на артикли, столови и маси пред деловни простори, завршење на дејноста од метар квадратен дневно, и тоа дадени се цени, и 2-4 надоместок за времено користење на јавно прометни површини. И кога ќе ги гледам сега овие надоместоци кои што се предвидени, малку ми е нелогично овој предлог што е во делот В2.2.3 надомест за или комунална такса за привремено користење на јавноте уредени површини пред деловен простор за тезги, изложување на артикли, особено столови и маси пред деловни простори, и тоа во прва зона 3 денари, во втора зона 2 денари и во трета зона 1 денар. Тоа се отприлика 30% од другите кои што се предложени, и малку ми е нелогично. Мислам дека или се работи за грешки, или пак јас сум недоволно упатен. Ако подразбирам дека столови и маси се, например, и ова угостителски објекти кои што ги ставаат пред столови и маси, и ако имаат јавна површина уредена, и, а таа изнесува 10 метри квадратни, они дневно би требало да платят во прва зона 30 денари. А за одржување на јавни собери по метар квадратен 15 денари. Имам според мене или една нелогичност тука. Зафаќаат тротоари, јавни сообраќајни површини за само 10 метри квадратни за само 30 денари дневно. Дали се работи за превид или постои таква пракса? Тоа во доменот на наредно уредување на јавни сообраќајни прометни површини може да ни биде значителен проблем како да го надминеме тоа прашање, бидејќи ќе се соочиме, ако се даде таква согласност, сигурен сум дека ќе се соочиме со зголемен интерес на собственици на продажни објекти, трговски објекти или угостителски објекти заради несразмерно поместен надоместок. Многу е нелогично. Благодарам. Ви благодарам. Градоначалникот сака да даде. Ви благодарам и на вас. Во интерес на јавноста и во делот на ваше информирање, бидејќи нов состав на совет, и нормално и разбирливо е да се поставуваат вакви логички прашања, бидејќи и јас како советник ги поставував. Значи, јас би бил престречен доколку и тие 3 денари кои што се предвидени со оваа одлука, оние кои што го стопанисуваат просторот, плаќаат за него. Значи, и тие 3 денари за корисниците на простор во општина Куманово се проблем. И најголем дел
од учанжиите, угостителите и така, натаму не ги плаќаат своите обврски кон општината. Затоа што е создадена една сеопшта навика во делот на неплаќање на обврските кон општината. Може би 20% од угостителите ги плаќаат своите обврски согласно актите кои што се на сила. Останатите немаат таква навика и во следниот период, заедно со општинските служби, ќе се обидеме да ги спроведеме одлуките во целост и да плаќаат сите онака како што е пропишено согласно актите. Зошто е нелогичноста? Затоа што кога закупувате простор за одредена манифестација, ја закупувате на дневна основа, плаќате еднократно. Закупците на просторот пред угостителските објекти и пред трговските објекти го закупуваат просторот на долгорочна, неколку месечна и повеќе дневна основа и се создаваат сериозни финансиски обврски од нивна страна кон општината. Од друга страна, сите тие кои што поставуваат столови, бавчи и така натаму, плаќаат дополнителна такса за поставување на урбана опрема, која што е многу поскапа од овие 3 денари. Последниот пат имаше реакција на Советот и од страна на Сдруженијето на угостителите и на трговците и така натаму. И оваа такса беше половично намалена, вклучувајќи ја и денешната, која што вие цитиравте, од 3, 2 и 1 денар по однос на реонизација во градот. И се уште имаме поплаки од страна на угостителите дека е тоа превисока цена во делот на рентањето на државното градежно неизградено земјиште. Тоа е времено рентање на земјиштето кое што е во собственост на Општина Куман. Токму, една од можностите за зголемување на буџетскиот прилив, на буџетскиот импут, е оваа дејност која што Општина Кумановите како може успешно да ја менаджира и да дојде до дополнителни финансиски средства. Јас се согласувам дека секој кој што врши одредена дејност и има узурпирано сообраќајна површина, тоа треба да го стори согласно законот и актите кои што се на сила и едноставно не пречејќи во сообраќајот или во секој дневното функционирање на површината да изложи стоки вон дучанот или пак да даде угостителски услуги вон објектот кај што е. Но за жал, сите оние кои што поставуваат урбана опрема во општина Куманово се далеку од онаа што значи претходен елаборат и онаа што е уредено согласно елаборатот. И таков е случајот без исклучок во најголем дел на сите угостителски објекти во општина Куманово. Онаа што го најавувам овде, дека првично, веднаш по новогодишните празници ќе ги повикам на организиран состанок сите угостители и сите правни субјекти на кои што ќе поразговараме отворено за свесно непочитување на актите кои што се на сила, а потосна имаме и механизми како ќе се справиме. Еден од механизмите да се адаптираат актите во делот на потребите на угостителите, но првенствено во делот на потребите на граѓаните. И вториот начин е да примениме мерки на присила, а се знае какви можат да бидат. Во делот на опоменување, казнување, постапување, рушење и така натаму. Тоа е непопуларна мерка, која што јас како градоначалник не би сакал да ја превземам, бидејќи секој случај во општина Куманово е специфичен и различен од друг. Ние имаме поставени значи објекти во централно градско подрачје по основ на чиста дивоградба. И такви објекти нема да бидат толерирани. Особено не кога пред очите на јавноста ги гледаме дека се трансформираат од времени, тоест објекти од тип на урбана опрема во трајни објекти за кои што дури поединци поднеле и согласно законот барање за легализација на диво изграден објект. Замислете, барање за легализација на градскиот плоштад, на централно градско подрачје. Тоа е нешто нонсенс.
и такво нешто нема да биде толерирано. Но истото се случува и во многу делови на градот. Доаѓа до злоупотреба од страна на самите инвеститори. И ние имаме намера да се соочиме со реалноста и без исклучок да ги решаваме генерално проблемите согласно нашите предлози и утврдените акти од страна на вас како орган Обштински совет. Благодарам. Ве благодарам, повелете, советник Андоновски. Почитувана градоначалник, во потполност ја разбирам околноста дека има проблеми во наплата. Меѓутоа, ние како совет и како највисок представнички орган на општината имаме обврска првенствено да го штитиме општиот интерес на граѓаните на Кумано. Кога ги спомнав маси и столови, точно мислев на појавата на сообраќајни површини тротоари со широчина од 1,20 м да се стават такви маси и столови, па пешаците се принудени да се симнуваат од тротоар, да влегуваат во коловозна лента, во огромна неизвестност да бидат учесници во сообраќајни несреќи каде што ќе бидат повредени. Тогаш повторно би биле обврските на градот, на околности. Ние имаме обврска како општинска администрација да реагираме по овие прашања, да ги посочиме и не може да биде ли интересот на некој правен субјект или на некој физичко лице како самостоен вршител на дејност пред општиот интерес на граѓаните на Куманово. Многу едноставно да се разбере потребата кога некој на уредено шеталиште ќе постави урбана опрема. На градскиот плоштад кога ќе постави урбана опрема. Тоа го разбирам, тоа може би на некој да му пречи, меѓутоа не предизвикува такви ризици и такви опасности. Јас конкретно зборував за тротоари, а имаме таков случај да се постава изложена роба на коловозна лента на улица во градот. Тоа се други проблеми и тоа мораме да го посочиме. Мислам дека со донесување на вакви акти, кои што и вие сами рековте дека имаме проблем во ненаплаќање, еве ние сме спуштиле цената на 3 денари, ако некој, вулгаризирам сега, ако некој користи 15 квадрати, од тротоар, тоа се 10 должни метри по 1,20 м, 15 квадрати, за тоа ќе плаќа дневно 45 денари, за 30 дена ќе плаќа 1300 денари и не ги плаќа. Ако не ги плаќа, зошто тогаш да му даваме можност за таква ниска цена да може да го злоупотребува тој простор, тогаш нека стои цена, па кога и има услов финансиски да се побара некое барање, да имаме за што да тужиме, да имаме за што да преземаме мерки. Ние вака, значи викаме, вие не плаќате, ние ќе намалуваме цената, ништо не сме постигнале, а не сме ја зголемиле наплатата. Во таа смисла ми беше таа интервенција, особено во делот кај што се однесува на сообраќајници кои што се наменети за движење на пешаци. Ние имаме сега на пешачки патеки паркирани возила, ставена урбана опрема, заборавени стари возила, градежен материјал, си се градат објекти, едноставно ги забораваме пешаците. Да тргнеме сега по улица Октомвриска революција, кај што се гради на локалитет Табакана, кај што се гради зграда, тргнете пешки, која треба да поминете, а таму се движи огромен број на население. Знаете што се случува? Мене ми се има случено, верувам на секој кој што живее на тој простор, да морам да ја поминувам улицата, враќајќи се нагоре 100 метра, заради тоа што не можам да ја поменам улицата до семафор да дојдам на пешачки премин. За тоа се работи. Значи, во таа смисла ми беше интервенцијата, мораме да бидеме, колку и тоа да е непопуларно, тоа се работи за финансиски интереси на определени стопански субјекти или на определени физички лица. Тоа нас, како совет, не може да не засега, колку и да е непопуларно, колку и да креваат галама, ние имаме обврска да го штитиме интересот на 110.000 граѓани кои што се движат, вклучително и на тие собственици, на тие објекти, бидејќи и они се движат по тие сообраќајници. Благодарам. Ви благодарам, само јас би сакала, ако па може да се надополните, исто така како советник. Апсолутно го поддржувам излагањето на советникот Миле Андоновски. Не е оправдание одредена финансиска недисциплина во плаќање на јавните давачки, како што си на доместоци, комунални такси и даноци.
Може би е еден од начините и треба да се размислува понекогаш да и намалување, ама недисциплината не можеме секогаш да ја постигнеме со тоа што ќе намалиме. Ако сте направиле проценка како општинска администрација дека еве известното намалување ќе придонесе за поголема ажурност во плаќањето, тоа ќе го поддржиме. Меѓутоа, јас пак не го гледам толку проблемот во висината и верувам дека не е драстично намалување, туку околу ажурноста во плаќањето и во санкциите кои ние ги поседуваме како општина. Соодветно да се постапат и даночните служби во рамките на општината и инспекциите и да се реагира. Таму каде што треба судски постапки или какви треба во пат на извршител да се реагира, а што се однесе бидејќи ова не носи само финансиски импликации за полнење на буџетот, туку има влијание и во безбедноста на сообраќајот, како што каже советникот, што апсолутно поддржувам. Независно колку носи прилив, не треба да дозволуваме поставување на урбано опрема или изнесување не само од угостителски објекти, туку и од дракстори, продавници на тротуари и на коловози, никако по никоја цена, туку само во тој дел на градежно неизградено земјиште, за да не се загрози и инаку тесниот простор за движење на пешаците и инаку претрпаниот сообраќаен режим на коловозот. А што се однесува пак до импликациите во урбанизмот, сметам дека со поажурно реагирање на инспекцијските служби ќе се донесе из урбаниот лик на градот. Значи, да се почитуваат апсолутно законските и подзаконските прописи, каде кој може да поставува и урбана опрема, и во времен, и од траен карактер, бидејќи со тоа, не само што пречиме на минување, туку правиме една разноликост, една непријатно шаренило во тоа како ни изгледа градот. Има делови каде што тоа може да се дозволи, каде што тоа ќе предонесеме за економскиот развој, се разбира дека ние како Општина Куманово, како Совет на Општина, имаме обврска да се грижиме за локалниот економски развој и разбираме и социјалната димензија. Знаеме дека е каква е состојбата во Општина Куманово и големиот степен на невработеност. Верувам дека од тој аспект поаѓале и досега општинските служби кога биле толерантни, да кажеме, во постапувањето. Меѓутоа, тоа сепак се работи за правни субјекти и за физички лица кои сепак ете екзистираат и работат и така да треба да го одолжат долгот и према општината и према државата. Овие финансиски надоместоци, како што се надоместок за поставување на урбана опрема, за маси, столови, не се голема ставка, а впрочем, секој правен субјект и секој ова ќе си цени сам. Доколку смета дека му е голем импакт во неговиот личен буџет, не мора да поставува. Ке има можности, вака најдуваме на шаренило, на невкус, на разноликост, исто така има реакција во постапувањето. Некогаш, јако најмногу се на удар угостителските објекти, бидејќи тие највеќе за окупираат и простори, дозволено и недозволено, имаме реакција од одредени угостители дека не секогаш сме единствени во постапувањето во однос на другите деловни субјекти. Овој надоместок за поставување на тоа урбана опрема или на дворешно реклама, тезги се, да бидеме воедначени во пристапот и да важи за сите. И дракстори, и сервиси, и работелници, сите што поднеле барање и користат дел од државното земјиште, соодветно да бидат третирани и да бидат оптоварени со соодветна такса. Ви благодарам, повелет. Ви благодарам и на вас. Мене ми е на вистина драго што се отвара една ваква квалитетна дебата и што сме на исто размислување заедно со советниците. Но, почитувани колеги, прво мора да имаме разбирање за една работа. Ние сме власт и јас сум градоначалник 40 дена, не сум 40 години. Јас сум бил на таа позиција кај што сега сте вие. Може да држиме популистички говори колку сакаме пред граѓаните да не гледат на телевизија. Мора да се соочиме со реалноста. Ова е општина Куманово. Најголемиот проблем на општина Куманово не е во тоа што живееме во хаос, него во тоа што имаме создадено навики. Да имаме ние во Куманово 100.000 швајцарци, тогаш поинаков ќе биде градот. Ние во Куманово имаме 100.000 кумановчани, меѓу кои сум и јас, и вие, и имаме такви навики како што ги имаме. А навиките се резултат на традиционални норми и навики,
и традиционални норми кои што се создаваат и се повторуваат минимум 50 години за да една норма стане традиционална норма. Ако сметате дека Максим Димитриевски има чаровно стапче, ќе го извади од џеп, ќе чукне три пати и ќе ги реши сите проблеми преку ноќ, тоа е една работа. Да зборуваме реално пред очите на јавност. Затоа јас би ве замолил сите да бидеме многу објективни, отворени, искрени кон јавноста кога зборуваме. Да не си водиме политика. Значи, мене, почитувани колеги, ме нервираат и ми сметаат истите тие пилјари кои што поставуваат, значи, на јавна проветна површина и на сообраќајна површина, стока за продавање, а секој дневно покрај нив поминуваат по три полицајци и ги прескокнуваат, ниту еднаш им немаат изрешено казна, или ако им изрешат казна, по разно-разна основа некој од нив ќе најде начин да исконтактира одреден авторитет за да побара помош да му се искине, спречи казната и така натаму. Но пилјарите не се само еден проблем. Каде и да тргнеме, јавните прометни површини се реален проблем на узурпација. Обштината, таму кај што има интерес да направи финансиски бенефит од тоа, ќе го издаде земјиштето. Значи, во делот на упатеноста, оваа ставка не ја намалуваме сега. Таа е веќе намалена и е на сила повеќе од една и пол година. Но, за жал, постои една сеопшта појава, дека угостителите во општина Куманово се навикнати да не ги плаќаат своите обврски кон општината. Кога ќе седите, како што сум имал прилика од позиција на председател на Совет, да ги слушнете нивните маки, тогаш ќе видите дека работат непрофитабилно, дека не секој ден имаат клиенти во собствените дучани, дека тешката социјоекономска состојба во сите тие трговски објекти им налага и на нив да се однесува така. Затоа, имаме два начини за да се искорени една појава која што е општо генерално гледано неприфатлива. Може да се пристапи на два начини. Не зборувам само за искористување на јавни прометни површини. Истото и во делот на загадувањето на воздухот. И за исфрлање на смет и граденен шут и создавање на диви депонии во градот. Првично е превентивно и едукативно на самите граѓани, на самите корисници, узурпатори на просторот и така натаму. И вториот метод е репресивен. За превентивниот метод ќе се организираме. За репресивниот метод е резултат на заедничка активност на повеќе надлежни државни институции. Па ако се сеќавате, до пред 30 дена имавме невидена узурпација на зелениот пазар со диви продавачи. Организиравме неколку заеднички акции со надлежни институции, денеска немаме узурпација. Денеска излеговме на пресконференција кај што најавивме дека нема да дозволиме поставување на диви и тезги во пресрет на новогодишните празници од страна на поедини наши сограѓани кои што централното градско подрачје го претвора во место што личи на се, но на урбано живење, не. Имаме веднаш реакција од страна на заедницата. Лесно е, почитувани колеги, да се коментираат вакви работи пред камера. Но тешко е, почитувани колеги, да се справите со реалните проблеми. Од едната страна е притисок на интересните групи, од другата страна е притисокот на јавноста. Значи, јас ќе се обидам да го дадам својот максимум. Мене ми е драго што наидувам во делот на собствените размислувања со поклопување со вас како советници без претходна координација, без разлика на нашата политичка припадност. Наидувам на размислување. Ќе се обидам заедно со вас да се справам со сите овие проблеми. Но, почитувани колеги, потребно е време. Затоа сметам дека треба помалку да се држиме до популизмот, а повеќе да се држиме до суштината во делот на нашите обраќања кон јавност. Целта е иста. Да го средиме градот и да го направиме Куманово по убаво место за живење. Благодарам.
Ви благодарам. Се разбира дека целта ни е иста и секое обраќање може исто да се третира како популистичко или не. И впрочем, сите ние сме овде политички представници. Секој од нас, значи, има и политички моменти, има и моменти, сигурно се надевам дека секој од нас постапува бранејќи ги интересите на граѓаните, а притисокот го чувствуваме сите. И градоначалникот, и општинската администрација, и членовите на Советот. Имаме потполно разбирање и кога говориме дека сме почетници, мислиме на сите заеднички. Ние сме два столба на општинската власт, на почетокот сме на ова практицирање на локална власт и само сакаме на почетокот да се залагаме за поставување на правила на играта. Се разбира дека е долготраен процес во кој ќе мораме, сите имаме разбирање и за потешкотиите, и финансиски, и традиционални, и менталитетот и навиките, меѓутоа и менталитетот и навиките се процес кој се гради, кој се менува, мора да се заложиме, да се обидеме, а за тоа имаме можност, и со политички, и со подзаконски акти, да интервенираме, да ги менуваме во интерес на граѓаните и во јавниот интерес. Сите сме, верувам, на иста страна, за јавниот интерес, за јавното добро, од таа причина дискутираме, се обидуваме да го подобриме квалитетот на услугите што го дава општинската администрација, а се разбира и квалитетот на живењето на граѓаните на општина Куманово. Дали уште некој се јавува за збор по оваа точка? Повелете, советник Ферис Дервиши. Фандеретон. Јас нема да дискутирам во врска со програмата. Програмата е во ред. Ние ќе дадеме поддршка на градоначалникот за да го реализира оваа програма. Тој ќе се обиде да обезбеди средства и од страна на централната власт да го реализираме програмата, ме поттикна да се јавам за дискусија тоа кога кажа дека менталитетот на нашиот народ треба да се промени. Ние немаме 100.000 швајцарци тука, туку имаме луѓе кои од Куманово работаат во Швајцарија, во Германија, но тамо ги почитуваат правилата и законите, а тука не ги почитуваат ниту правилата, ниту законите. Овде или имаме закони кои имаат дефекти или не се санкционира врз основа на овие закони за да се смени менталитетот на еден народ преку образование, бидејќи ние треба да имаме добро образование, треба да имаме закони кои не се менуваат над секој 3 или 6 месеци по потреба на раководната структура, туку треба да имаме приближни закони кои го поправуваат стандардно на живењето на граѓаните таму каде што живеат. Факт е тоа дека граѓаните делуваат како што мислат и како што им прилига на нив, но поради тоа што законите се донесени нос и нема санкции предвидени во основа на тие закони и не се имплементираат тие санкции. Кога гледаме дека грешиме во сообраќајот, значи кога се прави некоја грешка и прекршување или се врши некое движење кое треба да се санкционира и пред очите на полицајецот и тој не превзема никаква мерка, тогаш не можеме да кажеме дека законот не е во ред, туку не се санкционира тие работи. Само треба да имаме некои измени кои ќе го променат менталитетот на нашиот град, значи ќе треба да има промена и во начинот на санкционирањето и имплементирањето на позитивните акти кои ќе го регулираат правниот систем во државата или во општината. Благодарам. Ви благодарам. Дали некој друг се јавува за збор? Ако нема, мислам дека водевме доста исцрпна и интересна дискусија. Предлог програмата за уредување на градежно земјиште, изградба и одржување на комунална инфраструктура на град Куманово за 2018 година, ја ставам на изјаснување. Ве молам да гласате.
Ви благодарам. Програмата за уредување на градежно земјиште, изграда и одржување на комунална инфраструктура на град Куманово за 2018 година е усвоена со 21 глас за. Преминуваме на 15-та точка, предлог програма за изградба, реконструкција, одржување и заштита на локалните патишта и улици во општина Куманово за 2018 година. Отварам расправа по оваа точка, повелете. Советник Милен Доновски. Благодарам. Кога детално ќе се прегледа програмата, се гледа дека предлагачот имал сеопфатно согледување на потребите и веројатно согласно на околностите кои што се дадени во согласно на постоечките околности ги има предложено. Може да се види дека интересот на предлагачот со конкретните предложени точки се движи во на релација на просторот на целата општина. Добро е на вакви прилики да можеме ние како советници да дискутираме и добро е кога ги отвораме овие било какви теми, јавно да го искажеме својот став, не од аспект на заговарање на некаков популизам, туку напротив, со нашите јавни дискусии да му дадеме потик и подршка на напорот на градоначалникот во сите негови најави дека во реализација на тие замислени стратешки цели кои што треба да доведат до промена на начинот на живот во Куманово, и до сваќањето на до промена во начинот на сваќање на обврските на граѓаните на општина Куманово без оглед на тоа дали се физички лица или се стопански лица, да знаат дека во тој дел кој што се однесува на подобрување на условите на живот градоначалникот ја има поддршката на советниците. Јас сега зборувам во мое име, а верувам дека и во најголем дел од советниците кои што се сега присутни. Значи не се работи за популистички настапи, туку напротив, се работи за јавно искажување на став, кој што значи подршка на заложбите за промени кои што се нужно необходни и кои што мораме да ги направиме, ако сакаме, по завршување на нашиот мандат после 4 години, да кажеме, е да, ние сите заедно успеавме да дадеме свој мал придонес во подобрување на состојбите. И во таа смисла, затоа и се јавив сега, користејќи го нели деловничкото право да можам да се јавам само еднаш во реплика, сега искористив оваа точка да се јавам. Благодарам. Ви благодарам. Дали некој друг се јава за збор? Повелете. Советник Флјури Мимери. Почитувани присутни, јас ќе се надоврздам со последната точка возрастува некои улици кои се планирани за да се одржуваат во здравствено на развојниот план. Таму гледам дека таму има некои три улици Крстен Мирсиков со своите три краси, значи треба да се поправи и Црнотравска исто така во своите трите крака треба да се работи таму. Не знам како е направена оваа работа, но оваа работа веќе завршена дефинитивно во тој дел на градот. И сакам во програма на урбанизмот да се стави некоја друга улица која не е ставена и не е предвидена тука. Например, улица Трајко Јовановски која е штетена, значи улицата кај Шумско стопанство е оштетена и веќето имаат потреба да имаат подобра инфраструктура, една подобра, поубава улица и тие граѓани со своите возила по 2 километри поминуваат по Бедински пат да идат до своите домови. Имаме една улица во Бединја, каде што живее ромска заедница, канализацијата таму на вистина е на катастрофална состојба. Канализацијата оди покрај вратите на граѓаните кои што живеат таму. Имаме проблемот со речното корито, каде и се кажува дека ќе продолжи со работа. Ние имаме проблем во Јоско Јулиевски, кај фабриката за кај цигланата, фекалните води таму се во реката. Да се доизјасните, меѓутоа задоцнето е вашето реагирање. Тоа се однесуваше на претходната точка, сега веќе збориме на локалните патишта, улице, повеќе за руралните подрачи.
Да се произнесете за проблемите на граѓаните, меѓутоа малку да внимаваме за доснето реагирате помина таа точка. Да. Добро е да се каже, еве, да слушнеме и тука и градоначалникот и така. Повелете. У надежда се судјерим таме. Каква го сугестија да го взимате ова, бидејќи на вистина е, нека ја поминаме точката, но не унијотретно, една за друга, 13 до 15 точка има поврзаност меѓу себе, затоа се вклучив, бидејќи дебатата беше по жестока дебата, сакав, не сакав да го ја прекинам дебатата, бидејќи беше интересна и во интерес на граѓаните, но овие улици што ги спомнав, на вистина имаат проблеми, Јоско Илиевски кај Цигланата, канализацијата тама е неадекватна или се прелива во речното корито, а во другиот дел ќе продолжуваат работите во речното корито, а тамо јас не гледам некое решение во тој контекст. Затоа верувам дека овој проблем треба да се реши ако има можности, ако се предвидуваат финансиски средства во буџетот на нашиот град, на нашата општина. И не би било добро кога ќе се гради речното корито и еколошки не е добро кога отпадните води ќе се приливаат во речното корито. Толку има. Ви благодарам, градоначалникот, сака да се произнесе. Ви благодарам, председателе, бидејќи излеговме од темата на дневниот ред, би било коректно да излезам и јас за да дадам објаснување во интерес на јавност. Речното корито е голем проект. Регулација на речното корито на река Липковка е еден од најкапиталните проекти кои што нашата општина ги има во последните, предпоставувам, 15 години. Се изработува како подршка на UNDP, јапонската влада, и општина Куманово, тоа е граѓаните учествуваат со 20% во целокупната финансиска конструкција. Распишан проект, завршен проект, констатирано дека има пропусти проектот, особено во првата фаза на проектот, кај што поминува кај населбата Средорек, ќе се одвива и се одвива веќе во три фази, вчера и денеска, е отпочнато со работа на втора фаза. Факт е дека има сериозни проблеми поради диви приклучуци на граѓаните кои што се директно одведени во речното корито, а не во колекторските системи и канализационните системи, ќе морат да бидат со одреден колектор соберени и фекалните води да бидат одведени организирано преку колекторски систем во прочистителната станица која што имаме во нашата општина, но тоа се дополнителни трошоци. Овој проект кој што се одвива во моментов не смееме да дозволиме како општина да го испуштиме бидејќи на едно долгорочно ниво, 50 годишно ниво, ќе го спаси градот од можни излевања на реката од речното корито. Барем такви се проекциите на проектот. Затоа ќе ни требаат дополнителни средства, кога ќе овозможиме средства, ќе ги планираме со програмата и ќе ги креираме. Ја спомнате улицата Трајко Илиевски или популарно Јовановски, популарно наречена Шумски пат. Значи, имавме реализација на проект за инсталација на комплетно нова, значи подземна инфраструктура или фекална канализација. Кај што кракот кој што поминуваше во Бедиње, се спушташе по оваа улица и одеше во главниот колектор да се конектира кој што е во самото речно корито. За жал, граѓаните кои што живеа на овој дел на улицата, беа против тој проект, бидејќи најголем дел од нив се на диво приклучени во веќе постојаниот проект. Овој проект, барем според мене, суштински не ги загрождуваше граѓаните. Требаше да биде комплетно завршен и подоцна да се случи и посакуваното целокупно асфалтирање на веќе постојаната и предвидена траса. Самите не дозволија, беа поделени, лично на состанок ги информирав дека јас како градоначалник на општината нема да одам против волјата на собствените граѓани во делот на она што значи основна инфраструктура. Одличија конечно да не се пушти тој проект,
Не само што направиме голема грешка од финансиско-материјални аспект и не ги искористивме тие средства, кои што беа донација, туку првенствено и не го решиме долгорочно проблемот со фекална канализација на тој дел на градот. Прашање е кога Обштина Куманово ќе има дополнителни собствени средства да го реализира тој проект, но и ја загрозиме веќе постојаната подземна инфраструктура, која е што дел од тие фекални води требаше да протекуваат низ таа инфраструктура која што ја планираме. Факт е дека граѓаните не ни се доволно едуцирани во делот на градежните опфати кои што Обштината ги превзе. Секаде каде што Обштината генерално ќе оди да реализира одреден проект, има реакција од страна на нашите граѓани. Првенствено од аспект што градот почива на несоодветна урбанизација и Обштина Куманово е резултат генерално на диво градби и пречекорување во градби. Секој си има коректирано и врзано на не секој, генерално, но во најголем дел, особено во ваквиот тип на населби, сите имаат импровизација и имаат диви конекции на канализационните системи. Мора да напоменам дека едно од најгорливите прашања е и атмосферската канализација во градот, кај што ја немаме уредено на ниту 10% од самата територија. И сите овие останати проекти кои што ги споменавте, ќе има простор во првата измена на нашата програма која што денес ќе усвоивме, но ќе мора да ја базираме врз база на реално остварливи предлози. Благодарам. Ви благодарам. Дали некој друг се јава за збор? Ако нема, предлог програмата за изграба, реконструкција, одржување и заштита на локалните патишта и улици во Обштина Куманово за 2018 година, ја ставам на изјаснување. Повелете. Ви благодарам, констатирам дека со 21 глас за е усвоена оваа програма. Преминуваме на последната 16-та точка, предлог одлука за давање согласност на годишен план за вработување во 2018 година на јавната општинска установа библиотека Тане Георгиевски од Куманово. Отварам расправа по оваа точка. Повелете. Советникот Ивица Костовски. Благодарам, председателке, почитуван градоначалник, почитувани колеги советници, почитувана општинска администрација, почитувани медиуми. Почитуван директор на јавна установа Тане Георгиевски библиотека Куманово. Како советник ќе ви дадам веднаш својот глас, ќе го дадам за ова ваша програма за вработување за 2018 година. Разлогот зошто е тоа така, ќе ви го кажам и вие многу добро го знаете, и јас многу добро го знам, по старите советници исто така, со години наназад јавната установа библиотека Тане Георгиевски Куманово кубури со персонал и со тоа се наоѓа во многу тешка ситуација околу давање на услуги на граѓани на општина Куманово. Колку јас знам и со претходната директорка пред овој директор што беше Нада Иванова, значи бара согласност од Министерство за финансии да добијат за да можат да вработат неколку луѓе и за да можат успешно да ги реализираат своите проекти и своји планови и да дават нормални услуги на граѓаните на општина Куманово. Колку јас знам, во изминативе години претходната власт ниеднаш не даде согласност за ниедно вработување. Па затоа мораше и претходната директорка и овој директор да наѓаат некои други алтернативи начини, тоа се решение на договори за дело, така беше ако не се варам. Значи со тие такви солуции да можат успешно да работат. Колку исто така многу добро знам дека неколку души, неколку луѓе вработени во јавното установа замина во пензија, ми се чини дека еден и почина. И со тоа се намали бројот на некаде 5-6 луѓе. Така.
Значи, сега, во 2018 година, планирате 8 вработувања, кои пак не се чисти вработувања, него се по основ на пензионирање на 5, а само 3 се нови вработувања. 2 се по потреби и едно што треба да се пополни со години не се пополнуваше. И тоа е во ред. Мислам дека нашиот глас ќе го добиете, сите ќе се сложиме со таа програма, од објективни причини што ги сега реков да не должам многу. Меѓутоа, исто така имам едно прашање до директорот на оваа јавна установа. Значи, во прилог број 1, образец на годишен план за вработување, се мисли за тековната 2017 година. Одека се предвидени позиции на планирана бројна состојба 16. Колку се сеќавам, планирани нови работувања за тековната 2017 година бева 6, така. Дали се работи за оние лица кои бева вработени по основ на договор за дело? Дали напокон после толку време ќе добиете согласност од Министерството за финансије за да ги трансформирате тие вработувања во редовни вработувања или се работи за некои други вработувања што треба да се реализират до крајот на ова година? Ве молам, ако сакате само на тоа прашање, ми одговорите. Благодарам. Ви благодарам. Дали некој друг се ова за збор? И советникот само, Младини, повелете. И јас имам некои прашања за представникот на библиотеката во врска со бројот на вработените и начинот како ќе бидат тие вработени. Ме интересира тоа што го кажа и претходниот говорник, станува збор за вработени кои се од напред работни или ќе има јавен оглас или ќе биде внатрешен интерен оглас. Потоа од предвидениот буџет за една година станува збор за вработување со договор на дело еден годишен рок, а предвидениот буџет за плати на ќе биде 350.000 денари на годишно ниво. Станува збор за бруто плата или тука и друго е работните места кои се предвидени, да е предвиден таму и советник за административни општи работи и советник главен сметководител, каде книговодител, каде е разликата меѓу тој библиотекар, помошник библиотекар, дали разликата е во нивото на платата или сите ќе бидат на исто ниво на плаќање, и ме интересира тоа дали ќе има јавен оглас или ќе биде преку внатрешен конкурс оглас на институцијата. Ви благодарам. Дали има уште некоја дискусија или прашање, па директорот збирно да одговори? Повелете, советник Ферис Дервиши. И јас повеќе ќе поставам прашање. Ние ќе го поддржиме планот за вработување во 2018 година. Добро е прашањето што се постави, дали станува збор за јавен оглас за примање на овие вработени или ќе само ќе се трансформираат тие. Не сум запознаен дека има вработени таму, примени со договор на дело, може би и има, поради тоа што кажа и советникот, повеќе години институцијата немаше согласност од Министерството за финансии, не неколку години, току колку што јас сум запознаен, 10 последни години немаше согласност за нови вработувања во оваа институција. Тука гледам дека 10 вработени, од тие 10 вработени, 7 се македонци, 2 албанци, 1 друга припадност, тој ром, срби или не знам што е, и овие 2 албанци, ја знам дека едниот има скратено работно време, кој поради здравствени причини има скратен фонд на работни часа, во 4 работни часа. Ако е трансформирање на некој вработен, тоа не е во ред, бидејќи тоа треба да се направи преку јавен оглас, но одговорот ќе ни го даде
Сигурно директорот на библиотеката благодарам. Благодарам. Дали има уште некоја друга дискусија? Ако нема, повелете директор на библиотеката Маријан Петковски. Благодарам, председателке. Значи, како што каже и советникот, библиотеката години наназад се соочува со овој проблем. Повеќе од 10 години е проблемот со недостиг на библиотечен кадар. Изминативе 7-8 години 7 лица заминаа во пензија и по основ на пензионирање не добивме ниту едно вработување. Значи, секоја година се намалува, нема зголемување на пополнување на тие работни места. Овдека во оваа табела на годишниот план, дел 1, состојба во тековната година. Ова е состојбата од годишниот план за 2017-та, значи барани се 6 вработувања, дадени се и по структура на националност, со која е вкупен број на, во текот на оваа календарска година би изнесувала 16 вработени, но ние не добивме согласност на тој годишен план за 2017-та. Сега се надевам дека за овој за 2018-та, значи зголемени се работните места, од причина што имавме и промена на систематизација на работните места, каде што делот вработените кои што заминаа во пензија не може да се пополнат со нови вработувања тие работни места, значи за почетници не може да биде, имаше, да кажеме, вработен виш библиотекар. Никој не може на прво работно место му биде виш библиотекар, туку се стекнува со одредено работно искуство и со полагање на некои лиценци. Така да тоа е, ова се однесува значи за тековната година, ова 2017-та, за 2018-та имаме предвидено 8 планирано 8 вработувања. Дадени се и по структура на националност, значи доколку се обезбедат сите 8 вработувања, 6 ќе бидат македонци, 2 албанци, 2 албанци, значи тоа е според пописот на население во 2002, моменталната состојба во структура на вработени во библиотеката и процентот кој што го дава калкулаторот за вработувањата. Вработувањата, значи, не можат да се трансформираат на овие што се по договор за дело. Ние држиме 3 лица по основ на договор за дело, од причина што, доколку ги нема, мислам дека ќе треба да се или намали работното време на вработените, или да се прекине со работа во сабота, кога работи библиотеката, значи, двосменски работиме, имаме 2 одела, 2 шалтера работат, така да неопходно беше ангажирање на овие лица. Не може да им се трансформира од причина што во 2015 година предходната власт донесе таков еден закон за трансформација во редовен работен однос на лица со статус на основ на договор за дело, авторски договор и други договори. Мислам дека сега таков закон нема. Овие лица не може ни да бидат опфатени со тој закон, така да се агенција за администрација, мислам дека го спроведува огласот, значи по сите добиени согласности за овој план за вработување од страна на Советот, од страна на Министерство за информатичко општество, потоа оди на во Министерство за култура, на крај се добива согласност, ако доколку се добие согласност и од Министерство за финансии, се праќа во агенција за администрација која што го спроведува конкурсот, односно го објава во огласот за вработување на овие лица. Нивото на плата е определено согласно колективниот договор, кој што е исто така постар од 10 години, 2006, мислам дека беше донесен. Од тогаш нема измени, нема нов колективен договор, значи за сите тие. Имаме коефициенти за утврдување на плата согласно степен на образование, така да треба да се донесе нов колективен договор и може би советник за главен книговодител и за административни работи би биле со различити плати. Сега тоа е коефициент и не можеме ние да го менуваме. Топ, благодарам. Ви благодарам. Значи не се работи за никакво интерно прегрупирање и туку давање согласност за годишен план за наредната година. Тоа мислам дека така и го разбравме претежно.
Ве поддржувам во интенциите да го проширите бројот на вработените. Сите сме сведоци, сите сме долгогодишни членови и корисници на услугите на библиотеката Тане Георгиевски и потполно ве разбираме и во потребите за зголемување на бројот на вработениот кадар, па и за просторните услови, но тоа е тема за некоја наредна прилика за која се надеваме исто така ќе најдеме решение. Дали има уште некој кој бара збор? Советник Милен Донски. Јас извинувам, господине директоре, што морам да ве прашам, но навистина не ми е јасно. Значи, вие сега барате да донесеме одлука за нови вработувања 8, а во описот гледам дека за овие работни места веќе има предвидено пензионирање, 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 пензионирање. Дали они во тековната година ќе заминат во пензија, бидејќи па се овде предвидуваат и нови трошоци? И на крај, во кој период би останале вие на вкупно 16 вработени и кога би била таа преводна година, барем јас како што, од ова што го гледам не можам да го разберам, како ќе се, дали се однесува тоа заклучно со 31.12.2017 или така ќе биде и во 2018 година? Кога ќе се пензионираат овие луѓе? Благодарам. Ви благодарам. Повелете, директор. Благодарам на прашањето. Значи, овие пензионирања се веќе завршени. Значи, луѓето се пензионирани во изминативе неколку години. Само во 2015-та имавме 3 пензионирања во иста година, а не добивме ниту една согласност. Значи, по кој основ тука е наведено причина за пополнување на работното место. Значи, оно е упразнето по основ на пензионирање. Има други со зголемен обем на работа. Има за работното место советник, главен книговодител, библиотеката воопшто нема ни вработено такво лице, немало со години. Значи, надворешно сметководство ни вршат, надворешна фирма. А овдека се дадени тековна година, Табела 1, значи тековна година се однесува за 2017-та. Ние за 2017-та имаме побарано вработување за 6 лица и согласно моменталниот број на вработени 10, и овие 6 до крајот на оваа година требало да има, значи мада не добивме согласност, 16 вкупно бројка. А за наредната година овие 6 и плюс уште 20, значи бараме 8 вкупно вработување. Бараме, сега колку ќе добиеме, тоа ќе видиме, согласно, нели, колку финансиски средства ќе се обезбедат, дали ќе ни дозволат и слично. Благодарам. Ви благодарам. Дали има уште некоја дискусија или прашање? Доколку нема, ја затворам расправата и предлог одлуката за давање согласност на годишниот план за вработување во 2018 година на јавната општинска установа Библиотека Тани Георгиевски го ставам на изјаснување. Повелете. Ви благодарам. За гласале 21 и 1 воздржан. Констатирам дека со 21 глас за е усвоена одлуката за давање согласност на годишниот план за вработување. Со ова ја исцрпевме и последната точка од денешниот дневен ред. Ви благодарам за расправата и со ова ја затворам третата седница на Советот на Општина Куманово. Ви благодарам.